Той резултат ден денес никой младенец го не е повторен. На 15 години до 18 години на Светско първенство единствено што е. Јаве в 7-ми. Избив у јануар 2018-та четврт на светска ранг листа до 18 години. Хотелот таму е 400 евра вечер. Намер. Не е предпоставено спортисти да ги плаќа тие пари. Тие пари знаат дека се од спортските федерации и тера федерациите. Много е смешно. 400 евра вечери, те обрзува да спиеш 3 вечери. И сега ти имаш 1200 евро. Фиге, пак карти и марти, 2000 евро минимум. Ја не кем плата дијам. Ако давате една плата, дайте на тренерот мој. Пошто он може да спреми 30 спортисти. Јас сам. Ја ке се снајдам, ама тренерот мој ќе добија плата, а нема да ја трябва на работа, он може да направи 50 деца од Савалја до вечер, секој ден. Не еден. Разбираш? Браво. Тоа е разлика. Кој сака нови мајци? Нови мајчки. Иста цена, исто све, си знаете, you know the drill. Само ќе дојде Джокович, ова е 2-3 дена пред освајање. И у селото, пошто од хотел игра се нешто за ментално демек да бил пофокусиран. И искача... Добре, тие звезди се. И сега, оно со обезведување, шета 4-5, и му се собрали, ја искачам од ресторан, 50 луѓе гледам. Сега не знам што е работата, висок јо, го гледам Джокович средина. И вика, sorry, no more photos. Он вика. Да, нема, пошто го напнам, многу се собра. И оди со обезведувањето и само стига вака пред мене и му викам, али брате, мораш едно балканско селфи. Ма уди бре, мора вика он, де живи се, живи се. Мана, рекам сега, што да кажам, пошто ми нека се слика вика. Е сега го видов Джаковиќ прва да живот на 2 метра. И на српски му го спија, мора едно балканско селфи. И обезбудувам ќе се врти. И гледа, и ме гледа ти децијата, Джуди, ста? И Джаковиќ вика, уди, ајде, уди, пошто ме се знаеш, као, јас се пикам вака. Абе, да, па, се гушна, ме, танк, селфи, да бе, да. Друге, која си спортист, да, друге. Да, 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 да. Алкарас 5 пати го видов, ста Симон Байлс, 3 пати јадеше вака пред мене, а викам, шо ги стикам се. Колка ова е го гузнаменцево? 140 чек. Буквално, и тоа бегеше по Кьосеви, да не ја замара. Ресторанет. Беше влагаш еден холбој вака голем и лево десно, лево десно. Азиска кујна, светска кујна, италијанска кујна, светска, азиска, ја француска. И овие јадеа у светска. Таму имаше бургери, пици и у кјош. У кјош мала да виш. И тоа се собрале 3-4 исти, не може да познаеш. Црни мали јадат, вика. А мериве? Америве, Америве дојдоа последниот ден кога има тој нешто ексклузивност на стој. Они ги менјаат и креветите, немаат картонски, ги менјаат. Е, па, да, они имаа секоја олимпијада ке нивте. Има внатре, значи, ние имавме два спрата, по три соби, шест соби, така нешто отприлика, сите заедно. На осми спрат у едната зграда. Кој вие? Америка, Македонија. Америка, а, okay. Америка, цела своја зграда, цел спрат, доле, соба за пресконференции, соба за вработен, медија прес. Значи, ти не знаеш, доле, соби, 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 посебна олимпијада. Да, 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 посебна, посебна теретана. Внатре, они носеле опрема, ја, значи, они кузне, пример. Месец дена предходно дошле луѓе да. И внатре средувале. Све излепено внатре Америка. Значи, посебни мала болница нивна за спортистите. Ти не знаеш, шо, пет, они се 400-500 спортисти. Малце само одалечимо. Они се 400-500 спортисти и треба... Стварно, значи, пример, теретаната беше огромна. На Технолоджим имаше официална теретана за сите у средина. Они после на теретана. Зашто бе? Затоа што се... Да не ги гледаш. Колку учесници од Америка само? 400-500 спортисти. Нешто... Спортисти, ама спортисти. Ај замисли целиот тим, брат, тренер, делегација. Тоа, делегација, 2000 и нешто, 2000 луѓе. Премногу народ, премногу. Тебе ти е прв пат ова? Прв пат 20 години. Сакам 18, тешко да се. Ама имаше... Немав ни тогаш, имаше други. Никакви шанси за на 18 да тидеш, други... Кои се критериумите? Дека чекај, јас знам, ке, секунда зависи. Само, извини. Ке ти кажам сега. Ке дуеме до критериуми, ама знам дека ти си од 6 години джудиста. Од 5 и пол. Така беше. Што значи колку години те фаќа веќе? И... Многу години. 17. Јас се осеќам години. Јас се осеќам кога се борам кога имам 32 години, кога имам 20 години. Така се осеќам. Буквално. Откако знаеш за себе, така, што... откако знам за себе, друго е. Не за знам, тоа, да, не за... знам да пишувам, 5 години сум, сум знам да порам нешто. Да. Знам. И ке кажеш, и ке нормално ке отидеме у почетоците, ама ми беше на толку многу години, сигурно ти на 18, веќе имаш некои амбиции да отидеш на Олимпијада. Сега ти ги ти кажам. Ја на 15 години бев 7 на свет, до 18 години. Тој резултат, ден денес, никој младенец го не е повторено, може нема да го повтори, се неме 30 години. Пошо... Македонец или? Да, не, наш, да. Значи, на 15 години, не е битно која година, до 18 години на светско првенство единствено што е еднаш од две години, ја бев 7-ми. Врегов четврт финале. Значи, три кола сум поминал. У нивната возраст. Да. Тоа е на твој 15. Да, јас на 15 години бев 7-ми у свет, истата година бев 5-ти на Европски куп. Имав 7-ма друга на Европски куп, 9-та на Европски куп. И избив у јануар 2018-та четврт на светска ранг листа до 18 години. Позади мене беше Русија, Америка. Јас идеше Европски, имам и слика.
Та е како на ATP на да, тенис. ATP да листа за младинци джудо до 70 кила до... Беше а, толку така, не сум знал. Такво нешто, значи овие сега се 400, 500, 800. Нема шанси тоа, ни топ 100 нема шанси. Нема теорија. А инаку официјалниот критериум кој е? И како влагаш овој пат? Ја чекав 6 месеци процес дали ќе биде или нема да биде. Значи ја дознав тренер пред Олимпијада. Што збориш? Дознав, значи тренер, ја се спремав од април. Мене ми рекоа, спремај се, не се знае. Спремај се, не се знае. 90%. О 70, не е видно. Ја терав кога ќе одам. И по што се знае? Ја 3 недели претходно на крај последниот кога се влезе во последниот циклус, меѓу 60 спортисти се гласаше само 13 или 16, така нешто. Значи меѓу 60 спортисти прво имаше прв циклус, втор циклус, трет циклус и последниот беше на 25 јуни и вика гласаме меѓу помалите земји. Значи помала земја значи некоја која нема норма од џудо, така, а норма и некоја кога нема 8 или 10 спорт, норми од другите спортови. Така, значи, бе, тука да. Влагаат сите земји. Многу земји влагаат тука. Значи, сите мали земји што се под 2 милиона се тука некаде. Ова е еден вид wild card си Албанија, Андора, Македонија, Црна Гора. Така, ме разбираш? И тука само 12 од последните 60 се гласаат. Mm-hmm. И гласаат тројца, значи гласа Светска џудо федерација, гласа Светски олимпски комитет и мислам дека тука гласаше француски комитет исто така, па беше домаќин, ама не сум сигурен. Значи трипартитно гласање беше и таму гласаат, да, да, гласа, да, таму те да, одбираат. И бираат 12 души и одбираат 60. И бираат по нешто по основа што се десило, на да, наста пример ја Ја заслужено да овие што стана. Пример, ја јам победено Норма Молдавец што беше на Олимпијада со А Норма, топ 20 на ранглиста, ја јам победено Лани. Разбираш, се он го гледа, тоа вика чека го тепал Молдавецов тука, значи, да може да изненади, може да напри. Знаеш, гледаат сите параметри ги земаат, млате и може доста да го промира спортот во својата земја и може да фати А Норма за следната Олимпијада. Така. Значи, он гледа инфлуенсерски дел, дали ти си некој карактер кој може да биде и до нас твојата земја. Ами амбасадор на спорт. Со тоа што да, со тоа што ќе повлече поголема маса. Ако ме прашаш мене поштено одбрале човек. Така видиш, така видиш. Поштено одбрале, само да објасни ми. А како се фаќа норма? Ето брат. Што е норма? Ја жаре дели ме мозок како не си. Нормата е, мора да нормата е светска листа. Од последните 2 години земаат резултатите и треба медали на европско светско сигурно. И на овие слемови, сигурно да имаш уште 2-3 медали. Та си топ 3 на било кој... А нешто кој ранг, да, нема како има топ 3, а 2 идете и готово. Ранг листа има од 2000 спортисти, пример. Професионални што такмичат... Кој е место да си на ранг, идеш топ дефинитивно? Топ 25. Ако си топ 25, влагаш. Идаш одма, после има една квота континентална, каде што Афрички земји имаат многу повеќе предност, бидејќи у првите 25 треба да е изразено све континентална. А тука кај нас Европа доминира, ме разбираш, Грузија, Белгија, Франција. Да, да, па шо. И сега ќе земат уште некој, пример некој 70-ти ќе улета африканец, од 90-ти ќе улета некој друг континент, пример од Океанија ќе улета 115-тиот, ме разбираш, пошто нема никој од Океанија пред него. Јас, и ќе улета такви некои и после влагаат гласовите, поканите. И бевме 33 категорија, кај мене, пример. А иначе ти кој беше на ранг листа? Ја бев на ранг листа 300-ти. Јасно, јасно. Од 114 падам на 300 за многу брз период. Значи, ако не се бориш ностоп на слемови, како што треба, секоја втора недела, и не победуваш, одма ќе паднеш. Значи, епа, тоа ќе праша, ти си собираш водове, ама надпревари има ностоп, ти ако ти идеш на 3, само шут ништо, и да ги победиш. Јас годинава бев, на колку слема, мислам дека само на 2. А овој бразилец што се борев, ја, што ми имаше можда 8-7. Разбираш, малко активност е тука. Да, да. Значи не е само... А зашо е тоа причина? Паш тоа зборевме со еден пријател пред да тоа на телефон. Много е битно активността на превари. У таа година. Зашто? Вика, ја викам осеќам на Олимпијада дека сум кај бразилецот на гости. У некој дел. Ме разбираш? За сега збориш? Кога го гледав него како се движи посмирено, да, ја бев у некоја, не може да кажам паника, али мојата голема желба за да го изненадам, бидејќи беше четврти на ранг листа, бидејќи беше фаворит, иако си јаме борено пред 7 години на куп светски у Анталија за бронза. Така да покажува дека кога талентот бил тука, ја јон имавме борба 5 минути тогаш. За бронза, јас сум тепал 3 борби тогаш, сум изгубил една, сум влегол за бронза, исто јон, тепал 3, изгубил, влегол за бронза. Сака да каже дека кога е талентот у игра, сме биле тука. А денес он е четврти на ранг листа и има светска медалја,
Мастер, зашо ти не одиш почесто на тие мастер ситуација? Абе сега финансии што е на патување, значи треба едно патување околу 2000 евра. И треба те пуштаат они цело време? Значи пред да те пушти, треба да те спреми многу јако. Значи треба да спреми 2-3 месеци, може и 6 месеци циклус надвор за да ти бидеш компетентен таму да победиш. А гресле мове се на база на држава или на клуб? На држава е се од џудо. Нема тоа клубот тој тој. Нема, нема, нема. Не е битно Македонија. Нема Македонија и крај. Нема, нема ни клубо и ништо. И сега да аха, затоа федерацијата треба да те пушта тебе цело време. Федерација иде те пријавува, иде те пријавува, иде те пушта. Ама потежок период. Ти на своја рака не ни можеш. И па тоа да, можеш. Е, можеш да ако сам ако. Можеш сам да они ќе те пријават. Те пријавуваат, они прават све ти федерација ги каже плати си ме боли такво и. Не, он ти вика ако сакаш ти да платиш оди. Аха, да, не е проблем. Майка. Да, да, да. Не, да, имейлот, имейлот мора да е од федерација. Ја при ја лани без Монталија, лани без Монталија на Грен Слемот, подржив 2200 евра. Јас лично. Реков, ќе одам во Монталија, мислам дека имам шанса. Ќе одам во Монталија, бев спремен. Ти, глуп. 2000 нешто евра. Хотелот таму е 400 евра вечер. Намрно. Ме разбира, пошто не е предпоставено спортисти да ги плаќа тие пари. Тие пари знаат дека се од спортските федерации и тера федерациите. Ме разбираш? Пример, Грузија има 3 милиона буџет, Франција има 20 милиона буџет евра. Ме разбираш? И он знае дека на Франција не е проблем да донесе. А Македонија кој има 2000 евра? Па не знам како искрено. Иначе... И педерска работа, 400 евра вече. Смешно е, смешно е. Много е смешно. 400 евра вечер и те обрзува да спиеш 3 вечери. Да, да. Значи, еден ден пред вага, па на вага еден ден, па на борба. И сега ти имаш 1200 евро, стиње, па карти, марти, 2000 евро минимум. Ама тие пари не се, ме разбираш, не се предпоставени да ги даваат спортистите приватно, бидејќи се други суми. Да. А вака, Министерство за спорт, Агенција за млади, дава буџети у федерации, државни пари, поголеми се, си плаќа федерацијата и крај. Ме разбираш, полесна. Да. Атлетата не се замара, дали било 400 или 100. Русинот не ни знае колку пари е внатре. Да, тоа иде фактура на федерација, чао, пријатно. Не се врзани раците тука. Да, нема шо правиш. Тука ќе отидеш еднаш два пати и кретеш чекаме много. Еднаш два пати. Ако го освоиме 10.000 евра, ќе одам сега за 2.000 евра. Пример. Ај. Ми носи поени. Ама го освоиме 10.000 евра, ќе дам 2.000 евра. А да ме разбираш? Во перфектно сценарио, милиарда евра имаш. Чисто од перформанс аспект, колку турнира годишно би правил? Јас 7, пример. 7 би си мал, чисто од тренинг, од спрема, од искуство. Европско, светско и 5 вакви врни надпревари, што се за на светска листа. 7 се доволно? Да. Да собереш бодови. Пута 7 години, ети ти 50 настапи што ги имал бразилецот, да. А ти си имал 10. Тој може и повеќе. Пошто интересно, овие од другите континенти, доаѓа Европа, и седи 3 месеци. И ги мава сите. Пример, мава Загреб, мава Анталија, мава... Тука седи за кој Европа и оди на 2-3 припреми и се враќа после Бразил. После пак. Така прави. На Јуриш. Да, на Јуриш. Пример, он, еве американецов пријател мој на една категорија помалце, се бореше на 3 слема у 3 недели. Тука. Идам, добро, бе, шо прави, шо прави? Ме пушта федерација. Од Джерси доаѓам. Шо прави? Да, нема федерација на Америка и тоа таму, додека немаш злати, баш се засиди во Америка. Вика два плаќаат он и ја еден, не се така смешна. Клубот, ама кај клубот ги плаќа, пошто клубовите се сами институции. Да, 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 да. И вика ја, вика, три маму не дола. А шанса за повреда 60%. Три маму не дола, не нормално. Три ваги не дола, три. Има, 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 има. Тресни услови. Ајде, сега си се вратиме од најпочеток. Како те фаќа тебе црв на 5 години, предпоставувам нешто црф, од дома, некој негде, дома, да, нешто да, дома, позадина дома, имаш дома. Фамилиарно. Така нешто. Почни си, брат, како така, си починјал? Починјам прво деление, значи само што починјам нели таму на 5 и нешто 6 години, и се одма првите 2-3 недели, дома јавувања, викава у синов, да го носи на некој спорт. Викав, мојте, зашто? Па вика, не може да го трпиме, да ти кажам на други јазик. Много е хиперактивен, вика. Само се тепа, само прави нешто, не може да застана, збори, излегува влага, вика. Ајде, вика, вие да си мојте, цел живот зборене, ке доносам на спорта, ама изнад мене мало нешто на тогаш, или само идав на футбол малку. А да, да чекај на 5 години, 5 години, кај да те носат 5 години. На футбол идав неколку месеци, али ништо джаго да те вапади, недавно, како ништо имам. И идаме на джудо, колку имав? Три тренинга немам џудо, три тренинга фудбал, така нешто. У сабота мадно имавме џудо, така да само недел одмор, на 5 години. И одма интензитетот ми падна, нешто, нормално. Дете ке се умори, ке лега спие у 10. И веќе 7-8 години државен првак на дом млади тие, детските категории.
и веќе стигнав 11-12 години, 5 години џудо, заљубен во џудото максимално. Значи одолно? Држав првак на младите категории, нормално, до 12 години, до 10, нели, тие се детските. Бамбини, кој ги викаат. Кој клуб, кој тренер? Значи почнав ја, не познав тоа баш ти првака, не други деца. Не познав кој сум сега, познав кој друг тренер. Игор Пасковски, значи у Мјокич, клуб што беше пријател, он беше пријател на татко ми. Mm-hmm. Му тек најдо да му звонам пријател, имаше боречки спорт, многу знаел татко ми ништо, џудо, ни, ништо, нула. Ај ќе носиме таму и контактен спорт. Памтам ме пустија првиот ден да се борам. Со деца. И сега тоа изгледа смешно, ама ја фати, фрли, фати, фрли. И деца што се борев, тоа е дете, ми викаа, ти колку време вежбаш, многу јак ти, и тој 5 години нека, знаеш, ја викам му глада, чекај бе. Тоа е тоа. Јас сум јак за ова, бе, ме разбираш. Wow. И го памтам првиот тренинг, да. Вика, бе, ти многу јак бе, вика, што е работа, од кај дојде? И ја толк, вика, утре на тренинг, задутре на тренинг. И поздрав ме така. Поздрав резултати детски. Значи идеме на турнири, знаеш, тие домашните, Ниш, Бугарија, Турција, ова. Медали носто, кај да медаља. Кај да медаља. За себе знаев дека сум најдобар, крај, крал на светот, као дете. Ти многу рано си нашо да, нашо да, добар утаа, да, многу битно. Многу рано, инаку, прадедо ми бил пеливан. И сега татко ми викал, ќе му се напорен. Така иде! Значи, прадедовците сите биле пеливани и се бореле на сотије маслата и рекол татко ми ќе му се напоречки спорт, имам некои познавања за тоа. Кој е боречки спорт? Борење, да, како джудо. Олимписки, тука сум, викам фала што не одбрал нешто друго. Рекол олимписки, каде што може да се такмичи, да се натреварува. И он размислил попаметно и рекол ќе го носиме на джудо. И над веќе на 12 години татко вика, ме седна, вика не може, вика двата спорта веќе. А ти фудбал паралелно чекаш? Уште си цепаш 5 години. Ја фудбал обожавам, денес болен сум по фудбал. И вика бе, ти вика сакаш да те биде нешто? Там сакам бе. И вика, ако терас двата спорта, ќе си терас ни до крај вака. А он вика, ништо нема на прише двата спорта. Сега ја викам од една страна, чекај ви сега, од оваа гледна точка. И вика, ја на 12 години треба да знам што сакам. Нели? Ке му дам ја на сина на 12 години да одлучи А или Б. Али од друга страна, па да, која сум сакал, не? Кај ме разбирах, си избрал джудо. Сум рекал, знаеш, тоа, тудра не идам на футбол. Секој ден на джудо. Сепак било твој избор. Па тоа е фер. Сепак беше мој избор. Зашто? Туку има. Не, што те повлекло, тоа е тоа. Резултатите се гледа, медали, ностоп, на футбол, знаеш, дискутабилене. Па и тимски е. И тимски е дискутабилене, се гледаше на терен, дека јас сум по-борбен од другите, фаули, глупости, такви работи. Ја покебе футбол, ама се гледаше дека сум индивидуалец. Карање на тренинг, бркање, глупости, такви. Не дека ја бев лош, али по-борбен, тој ќе го бутнам, тој ќе ме шутне од доле и ќе се скараме без вези, ме разбираш? Да, бе, да. Ќе го фрлиш се... захват. Са очигледно, ете, дедовци, пеливани, пак некоја предиспозиција, нешто се наследува, ама кои се некои физички предиспозиции, сега вако, од оваа гледна, гледна точка, што во тие почетни години те направиле да дете, си... Како дете не бе физички, како воопшто. Чудна работа, како дете, кога ќе се борев со некој, рецимо, по-сериозен джудист, како дете има проблем во физичкиот дел, ја ги победев по-технички, не знам зашто. И физички бев многу послаб од сега нормално, многу. Mm-hmm. И од другите дури така послабичок бев. Не бев некој да речеш другарите мои што се дружам денес мислеле дека сум бил некој покрупен од дете. Mm-hmm. Знаеш, покрупна градба, понизок малку од другите сум бил као дете, после сум пораснал, крупноста ми останала. Не, доста сучка. Не сучка, али окей, граден, ама не нешто да речеш дека воја. Не си одвајал. Тенки рачиња, таков, знаеш, сестра ми беше джудистка. Цел живот ми збореше. Поголема рака од тебе. Ја 10 години се нервирам, разбираш? Wow. Ја слаб таков. И кога дојде веќе на 14 години, памтам, почнав теретана, почнав се мега, значи друго. А повиши пубертет. Дора, као деца, као дета, као деца има проблем со тие, кога што ги кажуваме ние селски деца. Ми пример идеме во Турција и некој од коња доаѓа. Јако бате. Викам, чекај, ој, околу челик дајме. Ја дете, ме разбираш, и он дете иста генерација, али дали работел на нио така. Е, па, тие деца биле проблем. Кога се доаѓа. Денес не постои веќе тоа, значи. Кога се фатиш исто си. Као дагестанција. Као дагестанција. Од толку минимум што знам ја за джудо, ај шо е важна снагата, важна е, ама толку е технички... Много. Кој е зборот, гениално ли, суптилно, што ти на чиста физика, на инерција, на лост, на милиметар, че можеш да милиметар... фрлаш луѓе по 3 метра... Или искористуваш сила на промена насока. Значи, е, така. Джудо се сведува на промена насока. Значи, он кој ќе тргне од таа страна и тоа... Се вежба, пример, јапонците,
гаса, пуштаат некои музики тивки, не знам што прават, мижат и почнуваат да се борат. И он фаќа со двете раце и другиот и го осеќа. И буквално мижи вака, значи го бута кај рамото. Па овој го бута него. И сега моментот кога тој ќе даде отпор, у тој момент влага техника. Аха. И го дига, го фрла како да има 20 кила, а не 70, пример. Нели? Ако ти идеш на мене, ја пробам тебе да те застанам, па да те фрлам натаму, ако имаш 80, сега имаш 160 отприли. Точно, точно. Во ньютни сили, пример, дупло ми требаат, ја треба пробам да те застанам, па да те фрлам. А тука, ако направам нека ротација и те префрлам натаму, ти за мене си 40 кила. Затоа што ги користиш на губиот зали. И сега што е, муавето треба да го изненадиш твојот противник. А и он исто сака. Значи, која си имаш интересна една на Джо Роган подкаст, вика. Вика, излегуваме у град и вика, другар ми вика, се начукувам много лоша. И легнува, вика, и она, као dead body, знаеш, лежи вак. И вика, го факел, млитав, вика, 80 кила и пробам да го дигнам. А вика, која, вика, тако млитав, не можам да го кренам. Да, бе, да. Dead weight. Dead weight, она. Нема, вика, у джудо, вика, па тој ти се против. Леле. Брат, вика, што сакаш да кажеш, што да, е джудо. Да. Значи, ти се противи максимално. И баш сме зборале со светски тренери, вика, добар джудист, професионалец, вика, ти без лажњак не можеш да го фрлиш. Нема шанси. Без лажњак мал, нига никогаш, колку знаеш биди јак. Ако го фатиш и да пробаш да го фрлиш, нема теорија. Ако тој е добар джудист, да, другиот. Да, тој е солиден джудист, што е... Не можеш да го нема фрлиш. Нема шанси да го фрлиш. Значи, мора ти да го изведеш рамотежа, еден лажњак, два... Джудо е со ги, така? Да, значи, од лево да се... Да, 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 ти да, фрлиш, да, така ти, тука да. Ти е главна. Значи, така? Ти мора да се движиш лажно лево, па десно да влезеш. Или обратно, десно лево, напред, назад, назад, напред. Да, да, да. Мора да го изненадиш. Значи, ти сепак имаш некој, некој шесто сетило на... Нормално. Некој тој осет во простор. Осекаш. Тоа е на граница ти да го, она, го предвидуваш, кажи речи, пред да се случи. Ма гледаш ногата и таман пред да му стапне, ти ја собираш. Толку да брз треба да ти е рефлексот да се граничи на предвидување, да, на значи, толку брзо реагираш на... Све е предвидување. Ами ситуационал спорт е. Ситуации си. Ситуации, да. Дилате сигурно милиарда пати и точно знаеш ти ако ногата е вака, кај оди, ако е вака, ако е вака, ако е вака, имаш ти контра на тоа, на твојата контра има контра. Контра ти има, контра на таа контра има. Контра, значи има и шах, вака е, крај. Ова е крај на точка и сега. Идеме вака туко. Он пред друг чекор, го менјаш ти идеш тука. Да, да. Ти сакаш тука си инеш, поно пред друг чекор, типа, тука се одиш. И он те тука те кочи. Затоа тука одиш. Ме разбираш, затоа ние кога вежбаме партер, ние учиме да го скратиш у старт. Значи да не го стоиш, он да почне неко... Примерно, БДЖ ги оставаат малку, знаеш. Они се борат доле, кај нас не. На джиу-джицу? Да. Значи БДЖ си работи он доле, па го остава, па го чека да сгреши. Ќе стаи раката, ќе му ја фати. Не, кај нас одма го сечеш. Пошто многу побрзо трае. Многу е побрзо, многу да, побрзо. И одгоре, еве сега кој има случај мојата борба, он одгоре, ако е солиден, те спрема за доле. Он влага и ќе влезе нека без ведење, ќе те подигне тебе и додека си увис, он ќе си ја земе раката што му треба на него. Се намести. Да, ме разбираш. И сега тоа пример го нема БДЖ, он одгоре веќе се спрема, ќе паднеш доле, ти веќе ситуација 70-30, веќе може 80-20, готов си. Значи, ако не направиш нешто извонредно да станеш, да рипнеш, да скокнеш, да го изненадиш, нема шанси. Да, да, да. А джудо има полуга како джудо? Полуга, ја джудо на полуга се. Армбар? Да, или не си... армбар, класичен. О, да, и тоа од десно, еве глеј се. Што е тоа, партнери, што се, зашто се најбедни партнерите? И у джудо, и у степорачки спортови. Он, дешко, беше првак на Бразил, у старт, чиме бразилец, нели? Значи, првак на Бразил у джудо, каде што цела нација се занимава со БДЖ и джудо. Да. Значи, у джудо беа трети на Олимпијада во сега, како земја. Од сите земји у светов, трети беше Бразил. Значи, прва Франција, втора Јапан, трет Бразил. Ја, ако немам искуство, он од десна страна, преку грба да ми се префрли на лево, од десен армбар да префрли на лев, у вис, ја, ако тоа го немам на тренинг, барем слично, како ќе се одбранам ја тоа? Така ти направи? Да. Он од десно се префрли на лево и продолжи, па ја да извадам, па уште полаше, една секунда. И само за тоа што ти никош у живот си немал прилика со, да, со такво ако, нешто да, да се... Справиш. А, и... а горе, ќе гледам борбата после подкастот, го гледаш физички исто. Он прво ја пробувам, па ја без везе, лоша ситуација е пример. Ја знам дека десна рака има примарна тактика, моја си минјам десната, се нервира, баш и коментаторите на Евроспорт вика, фаворитов вика, малку нервозен оваа борба. И горе ти си еднаков, и бидејќи он е бразилец, влагате доле и... А ако си тренирал ти джиу-джицу паралелно? Па мислам дека би ми помогнало. Искрено ти кажам, откога знаеш си борбата. Тоа е разлика, да.
Значи BJJ е не се 90% доле. Он горе почнува да заврши доле. Е, така. Има некои полуги повеќе, значи кај нас не сме на кичма и на колена, само. Аха, не сме leg locks? Да, не сме leg locks и на кичма има нека, знае, кога знае телото му го тегне скрос, некои такви чудни. Некои како твистери, да, такви некои глупости, да. А, но не сме. Овие неки чок све си постои? Све си постои. Чокови има на джудо? Да, да, да. И никош не изгонен на чоку. И класичното фрлање тоа на Ронда Раузи што е тоа. Да, да, да. Тоа е познато? Тоа е џудо потек. Хип фрл, да, тоа е џудо потек. Е, така. А овие само што се да, се он влеча доле и они доле се борат уствари. Он влага се да дое доле, значи те фаќа прави техника таа што што паѓа на гристо, тек има баш попална техника. Кај е предност од џудо да си горе, да не те бутнат? Значи џудо, а кога ќе ми сае доле полугата или? Не, не, значи само доле има полуги, тука горе не сме ништо да ти прави. Ако не сме горе да видка рацете, нешто да ти... Вие кога сте горе, целта е да го спуштиш доле. Не, ние кога сме горе, целта е да го фрлиш на гръб и завршува. И тоа е поентирањето. Край, готово. Ако го фрлиш на гръб скрос, готово, сиоите дома. Край, толку, толку, толку. Тоа ти викам, а BJJ тек тогаш почнува. А, е, ба, затоа не ми јасно, викам. Во борење... Не, не, джудо те фрк, готово, поен чао. А ако сте заедно паднете и тука више можете да... Да, тука. Значи ти он влага, неуспешен влезе фактички. Аха. Значи неуспешен влезе, вие продолжувате доле, ама тоа е многу кратко. Ако стоја да не гледа дека ти имаш чиста ситуација, одмате крева горе. А пак те враќа горе? Одмате враќа горе. Е, добро, сега ми е значи, све е горе. Значи, 10% е доле да завршувањето на некоја акција. Пример. Си фатил горе и он влага техника и тебе ти останала раката буквално тука и одма идеш да гушиш. Разбираш? И... Сова? Да, да, да. Он ти останала. Пример, се држите вака, он влага на раката, паѓа доле и тебе ти е тука. Вратот ти е на поклон. Ти само идеш да завршиш, да. На поклон ти е. Значи, те дава он ти да се бориш доле, ама многу кратко и треба си... Ако много... си е в тема позиција? Многу треба си конкретен доле. Ако те гледа дека луташ, одма те паузира. А вие бевте горе, све се држаше ти? Горе се бориме ностоп. Он три пати пробува, таа ја прај, аха, и ја станува, разбираш? Аха. Значи, истата техника, што паѓа на грб и у джудо глуми дека ќе ме дигне и фактички ме влече на себе. Разбираш, тука у гради, сака гради, гради, доле да се бори. Два-три пати пробува, нормално ја го очекувам, и третиот пат проба, ја станувам, и у джудо, како си на двете нозе станат, нема трета точка доле, значи не ми е раката доле, треба да каже стоп. Овој продолжи ме префрли од другата страна. Проба да направи поен фактички од доле и дига нозете вака. Проба да ме префрли од другата страна, ја правам ѕвезда, па ја на стомак да не е поен. И он додека ме префрлува си ја зема раката лева и десна се префрла и тоа е техника. Стапица чиста техника. Ти, наква, да. Чиста техника. Ама добро искуство е. Искуство, значи многу медали светски. Има гасење од џудо? Она да, чок? Да, мост. А викаш тебе никој никош никош не, нема не, ни фата. Не си изгасен до сега. Немаш усета. А ја јам доста изгасен од така. А глупо чувство. Кој ќе угасиш? Не во чувство воопшто. Стварно? Да. Кога нема да гледаш противникот дека не тап, нема да тапне, он ти го слушаш дека се гуши и ти идеш до крај. Да бе, ти значи ти очекуваш дека тој ќе чукне. Со јамо случај спортист иде да чукне. И се не свест. Заспива во моментот со раката падната. Да бе. И сега ти стануваш и не во чувство за докторите трчаат натре, тој лежи. Не можеш ни да се радуваш, значи не е првоспортски. Да, малце. Тој лежи кој умрен. Ти го гледаш и сега ти тебе така некоја кисела ситуација. Добро, тоа многу страшно изгледа, во реалноста тој не е мртов. Ништо не е на него. Телото му се гаси. Некој шок на најсна, уште да се затресе, па публиката се вади од палет. Или ако закрчи или слишава, не е нормално. Ама не му е се едно човек. Не, не, не е се едно како гледаш. Не можеш да земеш да се радуваш тоа да правиш тука. Нормално. Не, не е убо. Сега да кажем публиката што додека гледа. Публиката има, има. Лошо изгледа. Да, да, да. Ама не, не, не е опасно сега ти кажа. Многу е по-опасно кога ќе го угаси со нокаут, него ќе му се згрчат палците доле на нозете, тоа е више језиво. Кога лежи вака го празно. Не знам како не, не, не е страшно толку тоа. А изгледа многу страшно. А не е во. Зашто мозокот ќе се гаси да, да те го спаси. Да си изгасат и ќе си стане. И кој ништо да не е. Кислород нема мозок. А изгледа страшно. Да, и нема кислород, заспива буквално, он заспива. Се успиваш. Ова не дека имам благе везе од џудо, ама само на Џо Роган од што имам некој некогаш чуено дека сепак од искуство добро е да осетиш како е да си изгасен. Па можда да. Можда да. Па да идеш на тренинг како компетитор. Да. Да бе, како компетитор да знаеш, како знаеш како го кажа, како после тоа ќе се откриеш себе си кој, знаеш кај е лимитот, да. Кој тип на борец си, дали ако те изгасат те, те пали уште повеќе или те стравот ти го набива или стравот ти го набива. Како Волкановски со Оливе играш, не,
со Ортега остар. За... Ја имав тренинг, не знам пред некој време, со еден португалец, боревме на тренинг. Исто така, он од нигде пап ми извади добра полуга, ама лабаво веќе, ние бевме доле на тренинг, знаеш. Онака дрила. Техника дрила. Слабаво. Ама лошо ме фати, јако ме стисна. И она баш на границата на гасење, значи скроз светла така, знаеш, кога си не знам кога имаш, знаеш, железо нула кога ти е. Не знам дали си имал нека ниско железо. Кога ти е на нула и кога си болен во исто време и само онака се врти малку и пијан да си во исто време. Значи сите три работи, а не ми ја пијан и онака те снемува кога те чукнал некој по лека. Ме разбираш? Па црно све. И после секунда... одма, знаеш, секунда. Тој не ме ни виде, пошто беше свртен вака гушеше. И ја станем и ми ги примети очите, знаеш, окей, окей, не, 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 викам, терај, терај, терај. Ја врз него и тука се освежувам и продолжувам дале. Секунди, готов, коресет, секунда, па кислород се врати. Не виде тој, пошто да види, сега yeah. Сака да се продолжи, да се бори. А при тоа физиолошки, ама ментално, да. Како одма му се продолжува да се тепа. Да, да, да не ме примете овој срамот, да се, јадам, јамам да прекогаци. Извини, не израз. Викам, ај, од овој лигу тој, сега, ништа не види. Одма врз него, да... И додека он доле да се брани, ја тука земам воздух и продолжам. И сега на 12 години решаваш, окей, да, решава, чудо ќе биде единственото. Што тоа значи од тренинг аспект? Сега идеме, секој ден идеме, дупло идеме, секој ден, идеме што секој се дешава кариерски? Сега бе, сега бе, млад. Ти си тука уште у основно? Да, идеме секој ден, кога влегувам у средно веќе, почнем и теретаната. Среќа имав тогаш, да Светскиот олимписки комитет направи договор со джудо федерацијата и прати ја еден стратег белгиски на 3 години, нас, на 2 или 3 години договор беше тогаш кај нас. Ај објасни што е, што е тоа? Значи дојде дојде систем вајда на тренинг. Дојде репрезентација, дојде собирна репрезентација, дојде репрезентацијата да вежба заедно. Тоа што денес го немаме повторно ниот кога си отиде човекот веќе се. Значи нема сите назад по клубови, сите назад скарани, разбираш така да. Чекај, да не значи дечкото дојде. Стратешки што беше на картија планот. 60 годишен човек што има прочитано 2000 книги, што бил како би рекол некој тип на агент, каде што Светска федерација го праќа во ниско развиени земји. За развивање. Значи, пред тоа бил во Африка, пример. Так. Или бил во некој остров, денес е на друг остров. Значи дошол и во Македонија. 2 години да го дигне нивото технички и највеќе она темпирање на форми и програми. Значи ние сме вежбале како у понеделник, така у петок, така у септември, така у јануар. Ме разбираш? Значи тоа е неприфатливо од денеска една точка. Значи тој дојде, значи дојде дигање на форма, спуштање, кревање. Све тоа ние го научивме исто така. Тейпер, пик. Све. Значи, не он доаѓа како фигура на ниво на федерација. На ниво на федерација доаѓа. И вие на ниво на репрезентација се договарате, окей, тие денови у толку саат идеме сите, да. Без разлика клубови, без разлика тренери. Без разлика клубови, без разлика тренери. Значи доаѓа, иде по сите клубови, ги гледа државните шампиони и вика, со овие 8 ја ќе вежбам. И тоа е тоа. И вие кој сака може да дојде, нека повели. Тие што доаѓаа ги немаше повторно, пошто тренинзите беа за тогаш за 15 годишен беа катастрофални, ви рекам, многу тешки. Mm-hmm. Дојде теретаната и дојде знегето у теретана, дојде некои тренинзи што никад ги немавме ни видено, значи нема тоа денес бицепс утре грб, значи имаше тренинзи врно ниво, циклични. Значи ти си 2 години да, со тој тренер. Со тој тренер. И пред да дојде он, ја правам резултат 5-тиот на европски куп. Mm-hmm. Пред да дојде он и со него станувам 7-ми на свет. Nice. Значи доста добри резултати се тоа што претходно никој ги немаше. Значи, заслужен човек. Јас сум прво машко да победи борба на Европски куп. Младинци. Прво машко да направи пласмана на Светско првенство. Прво машко да влезе во финал на Балканско. Прво машко да победи на Европско првенство сениорско. Така да... А имаме девојчиња што го правилат? Не, девојчиња немаме на Европско и немаме на пласмана на сен. Значи прв. Да, не, само на куп имаше Европски прво девојче освоено. Така да... Значи, прво джудист. И на Балканско мислам дека има финале. Ама ова е сепак, значи, прилично одамна, ако ти си бил толку мало. От колко до кога бил? Значи, сениорското беше 2020. Не, ово е експертов кога бил. Експертов, ја бев од 15 до 17 години беше. Па, добро, критични. Значи, много битни години. Ама на си оди и после? На разлиони, да. После тоа, пак много, назад... много спортисти се откажуваат и останувам сам скроз. Скроз сам. Без, како сам? Сестра ми зито така се откажува, други спортисти се откажуваат, викаат, без него не. Тераме школа, ово. Тераме ово, да, тераме на спортисти врвни. Што правили исто борби, победували, што требале да останат. Не можам јас. Пример.
Не може со тогашните тренери изле македонски, не ке ле. Се разбирале. Видиш... И завршиле. Како се работи? Да. Али тоа не се деси така во изден следа, да. Да, да, постепено е, да. По клубови, па таму 20 тука, тројца тука, нема никој за тренинг, тука нема никој, тука нема никој, вака. А извини, не зема нашиот од системов? Не. Завршита. Е. Не. Зашо? Не зема, не знам. Чекај, тренер од клуб доаѓа да го гледа белгијцев како работи? Да, сите тренери доаѓа и го гледа. И тој сада продолжи исто. Запишува, ама ништо е резултат, после тоа пак нема. На кај, кај се тефтерите? Не. Ама тренинг програмата дали па ми продолжува исто? Еве сега ти после... Две години е многу време, бе. После тоа си сам, што преш? Што преш? Имам запишено све што сме правиле со него и продолжувам сам. Твојот тренер кој е? Мојот тренер продолжува исто така, сите заедно, на тренинг одлучуваме заедно. Јасно, значи, значи што ќе правиме, се трудиш да тераш исто. Максимално. Денес ама на тренинг. Не е денес сме на тренинг. Денес кога дошол, он. Утре не може, па ти ќе дојдеш утре. Јас се борам со рандом. Ти немаш ти да... Што е најголемиот проблем? Најголемиот проблем е направи план нема консистенси. Ја максимум пробувам, ќе идеш у Страсбург, ќе идеш две недели у Чешка, две недели ваму, две недели таму, една недела ваму. Ќе пробуваш ностоп да се држиш со врвот. Ностоп пробуваш. Ти си две недели, а они се цела година. Они се цела година. Со такви спаринг. Тебе ти треба тренинг партнер, джабе ти е план кога у планот стои со тој тренинг партнер, тоа и тоа. Да. Тој тип на тело, тој тип така, на техника, да не варите снаг. Направи денес 7 борби по 5 минути. Кај се? После, на крај. И кај се седум борби? А ти еден со кој? Со еден би можел. Еден или двајца, ќе направиш една со него, една со него, една со него, ќе суморат и ти веќе не можеш. Они не се професионални, пример. Плюс, треба да се ротираат свежи тела. Да. Ти си тој што така... Така правиме највеќе, јас сум у средина, и они се ротираат. Се менуваат на две минути, што се свежи, јас се борам, пример, 8. 6, подмарам минута, две, па пак 6, 8, они по 2. И да, да се... бе, свежо тело да има. Да се проба да, пример, не може, много е лошо, иако звучи, ја да не бидам фрлен на тренинг денес, у борба. Тоа е најлошо за. Најлош. Знам на што мислиш. Кога да не те удри некој боксер, тренинг, да не си предизвикан, не си предизвикан. Да не те удри јако, еднаш да се збуниш. Не си спарингувал у фул капацитет. Ситуационал работи немаш, ти фала. Ти е ситуационал фала, ја ти не ми фалеле. Сега гледам почнува да ми фалат, значи мора надворно. Не си гейм реди. Да. Што доаѓа бразилецот и ти прави полугар лево десно. Лево десно армбор. А ти да сањаш тоа тука. Да. А тука имаште фрлат на земја, не пало. Има светски сали со џудисти. Кој имаат проблем немаат левак у сала и он губи од левак. Значи тој има 20 спаринг партнери нема левак и губи од левак дента. Зашто пошто? Да се пофалам. Тоа тие ситуациите. Знам за ова на еден подкаст на Лекс Фридман дојде еден британец кој што бил легенд. Еј да. Џудиста и он го кажуваше ова. Вика најголем страф ако дое левак. А немало сала за тоа? За тоа што он има бесконечно искуство, ама со левак има најмалку искуство. Добре, бокс е така, ако се саут помалку е по... Не може, че тешко ме. По окорте. Ама замисли со се сите овие рамнотежи, агли, ово, оно, не само е и дали ќе ме... Све ти обратно. Све е обратно. Све е обратно. И јас сум пример левак. И ти си незгоден. И јас сам да поведам спортист, че е многу болше кога не рангирам. Ти си левак! Јас намерно или? Не. Не, не. Така ти се погоди. Така ми дошло. Да, има така. Фудбалирав само со десна. Нема шанса. Ти си сега незгодниот противник за деснаците. Да. Да, јам другар фудбал со десна, што не? Со лева шутира. Јас имам победено со. А со десна игра тенис. Ама а тебе деснаци не ти се проблем. Не ми се проблем. Затоа што нонстоп со деснаци. Дури мене ми се леваци малку проблем. Пример. Ама зашто не си навикнат? Не си навикнат. Да, си ми лево, лево сме многу блиску некако еден. А спаринг партнерот твој со леваци па премногу добро ги прави. Да, да, да. Интересно е. Спарингот па на леваци ќе ме разбираш, интересно е. Тај филм. Малце ги спомнав овие јапонци, ва, ја од тој подкастот исто разбрав дека Јапан се број еден многу генерации. Не спомна дека си бил таму. Не спомнав, не сум бил таму. А можеш да доловиш што е, Јапан, што е да, со Јапонија и со џудото таму и зашто е толку развиено? Јапонците, како да кажам, и системот им ист како на Америка баскет. Значи, универзитет, џудо, клубови, лиги, имаат некој интерен систем. Како што е баскетот тука, така и таму ривасо меѓу универзитети. Од деца вежбаат во школа џудо, значи предметен џудо во школа. Предмет. Предмет. Имам еден да, пријател. Не физичко. Имам еден пријател. Имам еден пријател, извини. Беше у Јапана некој обоки. И французин. И вика, која треба се казнуваат децата, направил грешка на математика, направил грешка на јапонски јазик, го казнуваат на джудо.
веќе последниот час пример има џудо и ќе доаѓа на џудо вика и тој има 60 кг и го става да се бори со 200 цел тренинг. Тоа му е казната вика на дете. Ау. Ама казната и секоја. Скриено боле тренинг. Да. Али тешко ќе му биде многу. Тешко вика, го гуши вика. Вика детето, тој помлад, вика и чука и не го пушта. Тренерот му рекол да не го пушта. Млад, вика помало дете, вика, неко, не знам колку години. Е, така се челичат. Вика и доаѓаат, и французи се. Вика и доаѓаат тут еден да вика родителите на дете. И вика, ја очекам се, у драма, кима ке се кара. Разбираш? О, вика, се ке се кара, тој е дојда. Децата вчера го куша, ја го тепа. И вика, влагаат, вика родителите. И крикнуваат онма так. Пред професорот. А дете во превишувало на тест по математика. И ова му е казната. И клетуваат и му извинуваат. На тренерот по џудо му извинуваат. Да. Зашто детето, Господ знае од кај тоа воспитање го нашло. Да. Извинение за детето. Да. И плюс Истепан, ама јако, значи на џудо тебе некоја те мават 40 кг потешко. Нешто може така, од земја, искрши че... коските, буквално. И буквално те мават од земја. Иран, да, и е тоа Јапан. Значи, они имаат институционален систем, да. Школи, средни, коледжи. Нивни е спортот, да. Нивни е спортот. Е, па ете тео. Не им дава шанса да, е, после средно, неам јас што да правам. Петиот на Јапан може да биде прв на свет. Куништ. Толку значи се, а? Петиот на Јапан, ама не може, пошо еден еден на свет. Нивниот трајал е појако од свет. Како на американците, атлетика, пливање. Нивниот трајал... Токио 2020 Олимпијада. Тренерот го на Јапан, селекторот, јавно на пресконференција, го објавува националниот тим. И вика, прво вика, кој не се квалификува од најголемите џудисти у Јапан, сега ќе кажам листа од кој не се квалификува на Олимпијските игри. А рачуни, у категоријата има две норми, Јапан, пример. Двајца влегле за норма, едниот е четврти на листа, едниот е пети, пример. И тука Јапан бира, така е правилото. Може да е повреден, може да нешто да се случило. И некогаш ги тераат да се борат пред сите на државно, само они двајца организираат евент и да се борат. Па не ли е најфер так? Најфер. Значи имаше ситуација... Fight for the spot. Имаше ситуација за Токио на 66 кила се бореат двајцата. Се бореат 23 минути. Лили, тоа е премногу џудо, така? Премногу, кој... да, не е нормално. Тоа е, кај нас... Кажа ти преска 5 минути се бореме. 4 минути се бориме и ако нема поени, почнува голден скор, златен поен. И тука е малце да го свртиш, е поен, и крај. Кој е прв? Е сега, тука времето број од 0 нагоре. Ама често веќе 6-7 минута од умор, еден ќе падне. Или ќе го казнат, нема да се бори, ќе избегнува борба и ќе го соликува. Вие тера. Овие 23 минути што дека се бореа. И на крај плачки, и тренери плаче, тој ши изгледа, сите плачат. Значи нема ни едно такво нешто. Тој за животот се борел. Тренерот со так да се вратам. За животот, тој се боре за Токио Олимпијада. Да, да, да. Се убија после. Рачунај 20 светски првати, едни од 2019, други од 2018. I feel my country. Да. Еве сега имаше ситуација, ти викам, тренерот го објавува тимот и плаче за тие спортисти што нема да одат на Олимпијада, колку се они квалитетни и добри. Па сите медалисти нека. Мене срцето ќе ми остане у дома со спортистите што нема да не идат на Олимпијада, ама ќе одам да го предадам тимот за Олимпијада. А вика срцето ќе ми остане со овие дома и плаче, пошто знае дека тој е светски првак исто така. И дека може свет да биде прв на свет. Да, бе, нијанси се упрашуваат. Значи он зема бронза и е тажен на Олимпијада. Да. Значи го гледаш дека не му е тоа тоа. Знае дека, знае зашто? Пошто знае дека тој вториот у Јапан на 73 може да ќе земал, ќе земал тоа. Зашто денот, леле. Разбираш? Значи јако да имам некој клон на мене и на Олимпијада отидам, земам второ и у себе имам некоја сисебина, некоја емоција, викам чекај бе. Му земав можна нова шанса, овој ќе беше олимпски шампион. Само знаеш што се прашам, дали им серат у Јапан публика? Нема да, сигурно им се ре. Нема. И на Facebook статус е. Нема тоа, нема. Само ме интересира публиката таму како се понаша. Нема. Таму идеш у Јапан, ми кажувале спортисти, обични џудисти што не се нешто многу. Вика одиш и вика и ако те примат дека си џудист, доаѓаат вика у кафиче сликаат со тебе. Еј, ова како се поклонуваат со балерина во Русија уствар. Цената професија у Јапан е џудист, да. Да. Ценет спортист, да, се поклонува. Да. Се да, да, да. Чудна работа. А Олимпијада втори завршија? Франција па они? Такво плаќе немаш видено. Да? Од друга страна ги гледаш, не знам, кој изгуби за трето, не, италијанците. Изгуби. Значи, и губат, плаќање,
Значи не да ти кажа, овие за силвер плаќаа повеќе од делените за пета, што не земаа медаља. Ама овие што зима, сите идат у Јапан на припреми. Идат, Французи, секојаш, сите идат у Јапан на припреми. Прават некој договор, идат месец ден на национална тим на Франција. И овие се ги примаат. Да, да, и они сакаат. Нема га, ајде, доаѓете. Ко дока на универзитет. Ке го види компетишно. Доаѓете сите да ви видиме. Сите да ви видиме. Ресни се кога грузиците ќе отидат у Јапан, пример, 2-3 месеци. Скроз различен тип, овие се агресивни, овие се борат слично на борење. Контакт. Грузици. Фрла, да, многу се безмилосни на главата. Фр, такви се, многу се гадови. Борбен народ, се ги знаат сите по тоа. И кој ќе одат у Јапан, таму на тренинг е потешко од на светско првенство, мислам дека. Интересно. Чудна работа. А... И сега ти викам, нивната гордост, сребро на Олимпијада у тимови, тоа беше последниот ден, се борат тим на тим. 6-6. Они земаат сребро и плачат сите како не знам. Нема видено на тако нешто. Плачат како... Добро бе, како Америка, сега да. Кошарка да не остави. Е, ко... например. Дури и бетар го замишлам. Да. Како да отидеш бе ти некат у Јапан? Не, сакам да вам да... Лесно се одиш на некој тренер и светски што си близок. Може да, можеш да повлечеш. Да, можеш да оствариш контакт со некој што ќе ти среди да. Клуб или што има у, таму да. Некој академија. У Кодакан, тоа ти е како најголимиот универзитет. Таму ги пречекуваат гостите. И да си отидеш таму месец дена. Ти седиш месец дена, те тепаат месец дена и доаѓаш друг човек. Ама добро, доаѓаш. Да. Ама од джеп ова све ти. Да, да. Па ќе видиме, за Токио ќе видиме. Сакам да одам оваа година. Па види, федерација крај... да те пушти као... Да. Као најбољи, потенцијален. Као најбољи, месец, да. Два. Као најдобар. Да. Сите одат, значи сите одат. Секој у Балкан мислам дека бил. Да, бе, да, да. И одат на две недели, три недели, колку можат одат. Значи ова е традиција со Јапана да има. Тоа е како не знам. Како што ги праќаат у UFC, да. Дагестан борење да учат малце. Да. Месец два на припреми. Да, острење да, на латки. И сега стигаме, значи, ние преска го малце го начнавме предходниот циклус како не факјаш. Таму овој имаш... циклус како тоа. И сега доаѓаат овие резултати младински со тренер што никога сте нема случано. Аха. И... А, со Белгијецо, да. Да, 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 да. Да, значи... Две години што нема? Ние не сме ги замислувале дека може да победуваме 2017 шампион на Азија. Киргистанец, Азијец, шампион на Азија, да го победам, тоа не ми влагало глава. Да го победам првако на Азербејджан. Азербејджан е светска сила у борење. Е, тоа има тоа никога да. Традиција. Ај вратиме во тие денови, во тој период кога и ти сам за себе за прв пат си осекаш и си добиваш валидација, бе. Ја може сум да. Добар у ова, бе. Ти викам, чекай малко сега. Ај вратиме како бе, од секогаш сум имал идеи и размислувања дека сум тука со најдобрите. Во што и да било тоа. Сум мислел дека нема човек што е неповедлив. Што ја не можам да го поведам. Со доволно тренинг, со доволно припремање. Нема некој што е толку посебен, што ја ако го дам од максимум, и знам дека го дам од максимум, 100%, дека он ќе издржи со мене. Тоа бил менталитетот од дете. Значи од дете визуализација има. Значи од секогаш што и да сум правил, па и у фудбал сум мислел дека ќе бидам секогаш најдобриот. Никогаш сум немал тој македонски менталитет, би рекол за спортови да мислам дека тој има нешто поика. Да, да. Трета рака, трета нога. Никогаш. Значи никогаш ту немал никаков страв. Еве баш кога гледате борбата сега со овој четвртиот на свет, он е тој што се повлекува на почеток, он е тој што бега. Значи никогаш тој фактор на страв, на нижа вредност од Македонија мала земја, абе вие што знаете. Никогаш. Да, не се починуваш. Никогаш. Си го имаш тоа, значи да. Некако у себе таа борбеност, ама во некои моменти почнува да ти се потврдува. Да. И ја гледам дека еј, тука со мојот тренинг во Скопје ги победуваме овие што се у системи веќе од деца. Така да све е можно. И за мену кариерата понатаму, па и за другите деца. Како одат обично кариерите на успешните џудисти вака? Кога им е пикот? Па би рекол од 27 до 30. А, па ти си на време, а? Сори, па борилачки спортови, да? Олимпијските шампиони беа у машки повеќе. Рековме ти си 22, 3. 22, да, 22. Значи, олимпијски шампион има 35, 31, 32, 29. Машките. Спорт, кажа, искуство исто е игра да, голема улога. Да, бев у друга земја, Кубанецов. Ке бев рад, ама у Македонија до 28 да издржуваме многу тешко. Е, тоа е факт. Ај, тоа на крај ќе тоа еме. Да, тоа е најтешко. Тоа е најтешко. Па што понатака, нели? Да, тоа е најтешко. Сега сме уште у јаките дерби. Да. Да се издржи на 29, на 28, на 30. Зашто мисли така? Е многу тешко. Ти шо Јапан Ема. Да си џудист олимпијас. Така што ке правиш на рените 6 години? Пипенди, што ке живееш? Епа, тоа е работа. Професија.
Или ќе треба џудо школа да отвори, пак ќе треба тренер да бидеш, не можеш тоа постоа се па и... Тука најтешкото не за мене, за себе. Значи сите ни се откажуваат на 20 години, 27. Епа тварно. Тука е патот или на сениорско државно 90% се у 21. Чека, ти нешто студираш или не? Да, студирам на економија, на бизнис, на хиляди методи. Значи ти проба да тераш и студија и тренинг. Све правам. Ти си задни веќе 4 години студент? Да. Да, да. Јас сум студент. 4 години бре. Као, е сега, у перфектното сценарио, окей, заврши факултет и сега да продолжиме про джудо, ама... Не, за тренинг ми беше потешко у средно него на факултет, тоа е факт. Зашто? Па пошто нели у средно мораси, редовно, од 7 можеш. До 1, а, не можеш така. Да бади тренинг да направиш, не можеш весер да... Окей, окей, да, ваму вонредно. Да. Ваму си одиш на испити. Јасно, јасно, да, окей. Ке научиш, ке полиш, нема да научиш, ке паднеш, тоа е тоа. Добро, овака, реално, стварно, кои се шансите сега да успееш? Наредни 6 години да ги врзеш убо. Да, ќе биде многу тешко. 4 зашто 6? 4 до Лос Анджелес да збориме. И ќе биде многу тешко, ќе биде би рекол преживување, пошто така е кај нас. Значи ако не идам у странство, недела две месечно, три недели месечно, значи тоа е веќе 50% од времето да не сум у странство ја. Не можам да очекувам врвен резултат. Тоа не е нормално. Ај тоа е едно, ја ама... да сум, не вундеркид, што сакам да сум. Джабе, ако ја неам челик тренинг, челик, пример, нема. Деснак, ваков, левак, так, ваков, тој ше работи доле, врвно. Ја на тренинг, кој да отидам на борба, ќе биде све окей, минута, две, три, кој ќе доеме веќе четврта, пета, ќе има проблем. Од лабоките води. Да. Значи ти да имаш unlimited budget у Македонија, па ти е джабе, ти немаш со кој да тренираш. Ти... Значи ти имаш два проблеми. Прво, што у Македонија нема джудисти, а второ, што треба да најдеш буџет некој да спонзорира. Така, не за тука у надвор. Припремите месечно, надвор се големи суми. Нормално, хотели, ова... Било кај да отидеш месец, стена, човек... Даде, даде... Идентични сте се, дури повисоки. Даде, нормално. Така да... Леле, а како обично до сега одело? Имаше, не знам што. Еве, имаме други боречки спортови, релативно успешни или не. Ама како работи системот со спонзорства, со ваучери, со средства некои? Па еве, ваучер уште не ме добиеме за оваа година. Ваучери не ни има више, у ствари, има, Кина. Има, ке добиеме. Мислам, ама... ке имаме. Ке има, некакви ама не премии дека си добил да. Настап, некоја стипендија. Да го чекав ја ваучерот, да ми беше единствена финансија. А и колкав е ваучерот? Ама каков е систем, како обично се сногјат? Има ли воопшто нешто? Значи има нешто, ваучер. Што ти гарантира има тебе? Има ваучер и тоа е тоа. Има веќе колку години, 4-5 години има ваучер, што беше окей финансија. Плюс има ваучери за клубовите. Плюс има и ваучер уштена за репрезентацијата, така да ваучери беа топ систем. Да ги собереш да, сите. Сега слушнав дека планира Министерството за спортот да одели плати за индивидуални спортови. Тоа ќе биде супер. Е, тоа е. Ќе има некој критериум кој заслужил, кој да. Не. Значи неприфатливо да нема плата барем 20 тренинг. Јас сум рекол ова. Ја не кем плата дијам. Ако давате една плата, дајте на тренингот мој. Пошто он може да спреми 30 спортисти. Јас сам, разбираш, друго е. Тој си ја ќе се снајдам, ќе се снајдам. Ќе везмам 30, ама тренингот мој ќе добие плата. Ако нема да ја трена работа или било кој тренер друг, он може да направи 50 деца од Сабалја до вечер, секој ден. Не еден, ме разбираш? Браво. Тоа е разликата. А ја да добијам плата, да, ќе ме крене, ама, ај, кидам кај тој спонзор, кај ој, ќе се снајдам некако. Ќе се занимавам со уште нешто друго на страна. Да, ми зема енергија, не викам не. Али по-круцијална ќе биде платата на стручно лице од него на еден спортист. Имаше нешто како доживотни плати или за медалисти беше? За медалисти топ 3 на Европската олимпијада. Медалисти. Така? Да. А олимпијец ако си нема врска? Нема, олимпијец мислам дека нема врска. У моја време пред 25 години. Се сега се вратив дома пред 2 дена да видиме да не се јави некој да ми изненади. Не, ова прашувам. Не знам. Не сум прочитал. Интерес ми формиран. Ох, мој мајко. Сега се надпреваруваше у која категорија? До 80 кило. 81. Да. Како одеше низ годините со категории, си требал да менјаш некад природно што ти лежи, објасни ми го тој дел малку. Како почне професионално, значи на 15 години ти направи се веќе професионални скрос, значи бев 73 и од 2018 до денес сум 80. 6 години сум исто категорија. Weight cut правиш или не? Ностоп 5 кг отприлика. Сега сум тоа е коректно, сега сум 5 кг over. Мислам 5 да. Walking around да, да, е супер. Перфект. Сега сум 85 кг плюс, да. И колку време ќе треба? Ќе си 85.
Сауна, мауна, шеми, тоа. Сауна, шеми, сол, тоа, знаеш. Кратиш сол, сауна, повеќе тренинг, помалку се храна последни 2 дена, 3. Така, ама за 2-3 дена. Да, 2-3 дена за тоа. Ама природно ја качи, од што си порасна? Природно со тренинзи, но со тешки тренинзи. Мускулна маса валјда качу. Оти од 15 до 18, ај 17, ама после тоа валјда више си се згоди. Али моите 80 на 18 години, се на 23 са други. Значи тоа што го повеќе масти и ова. После само се теке. Чисте се. После само си полека, полека си се делкаш буквално и се формираш на крај. А тотално нема смисла до толку да ослабеш сега за да се вратиш на таа кила. Нема, нема смисла. Нема. Премногу. Има некој свит спорт. Кила, али во джудо не може. Да беше страйкинг спорт, да. Али джудо е така? Директен конфликт на сила. Така да ја на 73 кила, тој некој што е метро 70, што кине листо така, понабиен, кога ќе ме фати, он ќе биде физички појак од мене. Инерцијата е друга, да. Не, не би треба воопшто. Да, таму го Гјуле треба да. Малце по ниско тежиште да имаш замете фрла. Што беа на подиум од први до трети на моја категорија, беа доле горе у мене сантим два пониски. Јасно, да, јасно. Дури ја имам висина за до 90 кила. Да бидам 94-5 кила и да кинам на 90. Али скроз друга ако градба. Ако сакаш? Да, уште поширим. Може, значи. Медалистите и на 90 имаат мојата висина. Што ти значи, да сакаш, ја да можеш да удриш. Можам шекоре би рекол покасно. Снага, теретана, мускулна маса, не, додавање. Сила, да... не мислам дека ја проблем со сила. До 90, обратно. Да. А ти се треба да качеш за да си по може на 90, заебан за овие 90. Не стварно мислиш? Да. Не се знае, може да си по-добар. Светските првати на 90, ќе беа овие години. Србино, че светски првак на 90, како мене висок. Пример. Ама дури добро, понизок, тоа е природна 90 кавалја. Не, абе, по no. повеќе тренинг. Чек, а наредно е 87, па 90, тоа е наредно? Да, наредно е. И сега глеса, че може... 10 кила разлика, голем скок. 95 тоа е, 95 тоа е. Да, тоа е 95. Али има спортисти, 1,86, 96 кила, кавени, и еме висок, еме долг, еме јак. Така да, таа категорија исто е доста тешка. И после таа која е? 100. И толку е? Толку. И плюс, апсолутната таа. Таа е хевит и супер. Чекай, до 100 и... И после, и после колку сакаш? 102 или 160 се те помаѓа. И после колку сакаш? 150, 140, 180, се има. Сега ги гляв, кој беше некој кубанец ли, не знам, по 6000 пут. Пети или? Да, да, да. Ама тоа е борење, греко-роман. Борење, та, греко-роман. Борење, борење. Ја речеше, мислам, 250 кила, века имаше камен. На джудо ше беше првна олимпијада, имаше 160. 2,4 висок, мускули. 24. Оне 10 пати светски првак и 5 олимпски медали имаш. Иди фрли го. Да, не можеш. Ама светските се на 2. На 2 години се светски. Мислам да ги врати на сега од џудо ги пронеме на 2, овие години ги пушти на 1. А секоја година? А, окей, окей. Али он има 37 години, од 19 години е светски првак. Али тоа е. Размислувал место џудо малце ММА. Не, не сум размислувал, не знам зошто. Као не ти иде никаде. Као помлад, да, ама сега не. Зашо? Па кога ќе отидеш на олимпијада, ќе видиш тоа олимписки спорт, не ќе ништо друго да пробаш. Па ќе видиш тоа олимпијада. Друго ќе видиш УФЦ шо? Па да, ама не би рекол дека е тешко, нема да го земам, туку многу е тежок патот до таму, зоткај нас. Нема никој, балконот е суров, па, не ме ти е малтене... Балконот, да, за тешко, да, али патот... Балкан да се тепаш тука прво 10-15. Малце начнавме, не било едноставно да обезбедиш пласман за ова олимпијада. И настапот, кој кажавме и настапот, завршува твоето настапување на олимпијада. Чувството одма отпосле ти е едва и чекам па да се вратам? Да, едва и чекам пак да се вратам, требаше по-добро нормално. Мега значи, мотивиран. Сите пишуваат глава горе, оно, но јас сепак мислам дека... Као карактер и као од помлади години не сум бил тој што би се задоволил со само со настап. Нормално. Пред да отидеш, еве више транспарентно ако збориме, да. На што се надеваше? Сигурно се надевам дека ќе поминам прво второ коло, значи ќе бидам, да. И сигурно да. Тоа ќе те донесеше до каде? Тоа прво четврт... коло ќе ме донесе до топ 16, после у четврт. Значи ќе беше големо изненадување за другите спортисти ја да влезам во тие први 2-3 кола. Ама ти потајно си се надеваше. Да, се надевам исто така. И ако ми се падне и бразилецот, се надевам дека можам да изненадам, искрено. Бразилецот кој заврши официјално на крај? Изгуби четвртфинали од Италијан. 10 минути борба, влечење од Италијан, значи, 30 години, доста искусен, искусен, да.
Е, така можам да разберам. Али, бразилец ги има победено и првиот, и вториот, и третиот. Се? Овие 6 месеци. Тоа е четврти на ранг листа светска. Да. Значи, Јапонец шо ше кај мене. Да, да знам. Јапонец... Он губиот четврти у свет. Да, да, бе, да знам. Што ти реков, си имаме борбено пред 7 години. Шо, да. Во еднаква борба. Да. Шо интересен факт. Во еднаква скроз. Се, си, се, си се познавте, така? Да, да, се знаеме. Да. Кој, кај си, брат, ај? Дуете с мачкам. Шо ја, брат, че Олимпијада е са? Да, сега, брат, други, знаете се, да, нормално. Се знаеме доста и на примери, си јаме гледано. Така да... Со некоја други ведечки исто така се знаеш? Со сите. Тие сте се вие. Но, на, ти да тие сте, да. Тие, 45 луѓе, сегде сте тие. Европски, светски, тие. Секој си јам борен на тренинг, од сите. Скоро. Стварно? Да. Слично годиште сте, валја? Си ти да идеш не на припреми, иди пресели се кај некој. Па да. Иди у Италија, да, пресели му се таму, грати. Да, од Наполи, да, па. Да, иди у Наполи. Па стварно, може тоа е болји пристап. Како ти припреми? Како крстопат е сега, или е Олин. Да, или е Олин, или е... Или јебеш джудо, веше тоа. 3-4 години, ќе поживееш у Италија. Што има веза? Еден спонзор да се најде, чисто да така... Джудо ентузијаст некој. Не, бе, некој лайфгард ќе питаш таму, кафиќи ќе обезбедуваш и колку да имаш за кири, ај, покрај. А добро, 8 сата зима и тоа јави га не е. Не, шална страна, можам да разберам како потајно си си се надевал, не си си баш задоволен. Викам ми се пада Бразилецот, кој ми се пада четвртиот, викам, окей. Да, бе, шо? Тоа е ждрепка? Ждрепка, да. Е, да, му ебам ждрепката. Тоа е, може да се падне прво коло и африканец, пример. Чекаме, чека малце, бе, таа ждрепка, нели може да е малце, како може четврти со 300 ти да падне? Може, може, може. Е, па баш така па, може. Па, е, така врти, а бе, тоа е скрос... Ама нели треба да има 3-4... Скрос рандоме. Као теннисетам, првиот и вториот, да, кросители е, првиот и вториот ги дели да се... На различен бракет. На различен, да не можат, пример, нели. Е, така не? И после сите не. Уште 2-3 бракета. Не, не, прво кола имаше борби да што ти кажам. После кому иде? Четврти со девети. Да, да. У тепање 15 минути прво коло од 32. Па тоа викам да се избегне тоа, да поделиме по повеќе. Нема, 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 на Олимпијада што и да го тепаш тој, втора си со осмиот. И да го тепаш тој, втора си со Јапонецот, да го тепаш тој со Грузијецот. Нема пет борби се. И толку. И сите ќе видат кој од кој тоа. Си шампион, бато треба. Треба дента за војна со сите пе кој да една до крај дидеш. А исти ден е се? Се исти, мојка ден. У еден ден и чао? Пет, да чао. Не се бе. Да, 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 у джуда да. А, не бе. Се бориш 5 минути за сад, типа пак за сад. А в полуфинале ако се разлечка борбата? После фајнал блок, тие полуфинале финале, тие ти се после 2-3 сати. А, е, па добро. Значи, тука имаш време. Ама пак бе, много е мал. Много е, значи ти ажак е денат много. А баш ке те прашав, глупо прашање. Многу е тоа. 2-3 дена после настап ти си фати авион си дое, како да, дое? Да, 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 5 дена после. И сега те гледаме и еди се враќа, ај таман ќе се ќе договориме епизода и после ми текна чека бе, како знае као 2 дена одма после да си дое? Не ми да, бе, да. Ја си мислев окей. Ово имаш прва рунда, после 2-3 дена друга не, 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 и си викам овој не знаел, валја унапред авионска карта си купи. Се, да, бе, се откажал од четвртите. Свакеш. Овој рекол, ама ќе ги земам карта дома. Да, бе, секако не мога. Не, не, не. Ти си си знаел и злато да земеш тој ден готово. Да, ја... тој ден, све е тој ден, еден ден. Е, да, ти ја што била. Иначе стварно си помислив, како бе знае одма си дое дома. Картава треба унапред да му ја купена. Ама у моја глава не дека у моја глава недела дена ќе трае надпреварот. У Атлетика приватна така после 5. Вака делува ко да ве знаев дека ќе изгубам и си купив карта унапред. Сваќаш глупости. Еден ден се и доста тежок ден. Значи после таков ден со 5 борби, што на тако на преурување. Како е правилото со тајм лимит рунди или не? 4 минути. Само 4 минути. Почнувате и 4 минути. И после имато на. И после ако нешто 0-0. А голден она. Голден после. А после 4. И чекај тие по 23 што се тепа, нема голден 20. Не, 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 тој се тепа и тие јапонците да речеме. Да, да, да. Јапонците кога правеле трајл од минут 23-6 минути. И после четвртата минута како му да е 19 минути немало поен. Да, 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 нема, нема, нема. Нема поен. И добро ќе знаеш за пола сат нова да, рунда. Значи имаше борби. Се бори полуфинале 12 минути. Особено кај девојчињата. Почна да се не може да, да се влечат, двете ќе се уморат малку. И сега има казни, казни за неактивност. И таа отприлика дава на 3 влеза на твој, ќе на него му даа казна, пример. Mm-hmm. И тука тој ќе влезе, па овој.
па тој, па овој, па тој. 12. Нема крај. На светско првенство која бев ја. Чекаме у финал блок, значи ја се борам. И борба за да за влезам за бронза, значи четвртата борба ја губам, влагам од кварта финал, паѓам у тоа репасаж. Ако тепам, се борам за медаља. Али тоа спаѓа у финален блок. Седам и само од 4 врлишта само на едно се префрла, значи не ме финал блок. Да се сближи два нови свеј. 12 минути се бора девочинка, да ја се јави текно. Активни. Значи тоа додека стане не ги рачунати. Значи 4 е пауза која има додека станате пауза. После ги почека. Значи 20 нешто минути биле внатре мозда. Ја на нозе стојам, пошто тој што е пред да се бори, он од ходниците излага и веќе чека на крај пред вратата да влезе. Значи ти си сагрен, си се одгрел. 20 минути на нозе пример. Си се олавил. А си имаш протокол за загревање и за дремеш. Протокол цел скрос од таа доше. Прво ова, прво тоа, второ тоа. Цел го правиш 20 минути дремеш. И џабе. Ти си правиш све да загреш. Не можеш да натемпираш овакво. Да, глупо е малку. И скокаш таму, предходникот пред да влезе, си рипка си правиш, дигаш. И шо да правиш, се дигаш на прсти, на пети? Да, е така. Леле. Тоа е истото. Атлетика у спринт, знаеш, зашто во ведоа на прв лажен чао? Не. Порано беа, лажен старт, ај жут картон. Да, ај лажен да, старт, да. Ама сега друг има лажен старт, ај на неми може 5 пати да стартуваме. Али се, сега, готово, ти, кој да е? Лажен старт, чао. Продолжуваме, мој нема, знаеш зашто? Заради наредните спринтери да не дремат у ходник. А заради, не заради овие што се ебе системот, трнал тој добро. Ама едифим се вади перформансот, тој трнал максимално брзо, вчера имаше се вади човек. Затоа се чудам 20 минути дремење, ја која бе фатетичар. Ја си знам по сатница мене, 400-ка старт ми е у 9.12. Да. Јас сум до секунда со се врзување шпринтерица, со се... Семије до 9.11 и 40. Да, да. И ти ако ме остиш мене, ја вака да дремам сад. Да, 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 да. 3 минути, па ко ти идуа, задна ложа, кичма, нешто, ке повредам. Ама и те јаде, Јанзабе, ти антиципација си, дека да се бориш со овој својот спорт е заебан. Ако ги гледаш тие што се борат пред тебе, и викаш, да, ајде заврши, ајде заврши, ајде, се, се. Ти буквално у себе навиваш. Што порзо влезе. Кој дае у напад, тој дека те пате заврши. Да, да, порзо, порзо, и ке гледаш се влеча, пак ќе се погодат некои спори. И чекаш таму пред врата си буквално, сега на Олимпијада, како на крајот на кјош на салата имаше кој за влез, нели, за, бор, за овие борачиве, и тука си внатре ти, у темно и чекаш. А тука и другиот? Да, и ту, тој до тебе е тука. Сеите 20-та тренера, тренерот позади, и тренерот те масира, и ти седиш ти и гледаш напред. Гледаш и га, че, види го на соличи, ме разираш. Се хайпаш, не е како мора се да, да, се чуја. Па чекай. А послабе малко од тебе физички вага, не ти е нормална идеја, ле, си ги мислиш се којаш. И да ти... Нема тука и мускули, ова ќе ја среда. Ме разбираш, ти е класика, ти ја мисли, ја ги имаш. Та психичка спрема на тоа личи, немаш нешто... Да, да, не има, значи, има и... Техники за психички некако се... И тоа го правиш облекувално и пак чека. И тоа го правиш све и на крај чека, нормално. Али сакаме, не има, значи индивидуално кој... Нима, значи мене најмногу ми помогна визуализација кажа ета. Вечерта претходно како изгледа тоа? Визуализација си деги фрлам. Ги тефам партоги фра. Замислуваш сценарија кога што си у лошо и да го не, чудна работа бе. Не нема да ти се задеси некоја зајбанција и како ти у таа зајбанција излегуваш како победник. Да визуализираш лоша. Не, никад лоша, тоа чудна работа. Ама како ја надминуваш, мислам? Сега пример. Ја лева како и десно си го мислам бразилецот сега. Пример. Тука глезам, пап го фрлам таму, чекај тука десна, па и ова ќе може да сака, чекај и го гледам сега и он со работел, и ошо пагел гледам, и ми кам, оп, ми одговара тоа, знаеш си мислам сега, лажњак, све, и се размислам, окей, ќе го излажаме тука, пак ќе сгреши кој тогаш лани што сгрешил, и све е перфектно у таа визуализација, да. Така пример кај мене, така си правиш ти, да, ја марам барот, да, и ќе се десни нешто и тоа е, али визуализацијата секогаш било позитивно. Сеава како збориш те слушам и ми звучи како да си имаш, како да треба да имаш онака видео материјал. Да, да имаш сите. Имаш на интернет имаш. И ти си ги... Аха, не е дека нешто мораш да копаш па да... Не копаш, искачат сите борби. Све е више на YouTube. Да, све. И колку време реално трошиш онака низ, не знам... Па 2-3 дена сигурно последните се само за противникот од прилика. Значи тренерот ќе гледа, ја ќе погледам. А вака низ годината, ај се овој да го гледам, ај од овој шо да научи. Кога се порам јас на тренинг, ја после борбите запишувам. Пример.
На што ме фрлил, на што сум го фрлил, што не му одговарало, кај сум видел дека се нервира од прилика. Значи, пример, кој јаме спаризи на такви кампови, у чудо има кампови интернационални, доаѓаат сите овие од прилика. Mm-hmm. Са не се борат исто на кампови, али гледаш што не му одговара. И пишувам. Тој, го фрлив на лево. Ме фрли нова. Не му одговара, ке го фатам горе со десна рака. Го гледам дека у паника. Ја ги имам сте тие запишани, пример. Јако. И на тренинг, пример, со бразилецот, два пати имаше фрлен, два пати ја, последниот пат, 2022 у Австрија на припреми. И сега гледаш, окей, ми одговара ова, ми одговара она, со овој ќе пробам вака, и имаш некоја слика од прилика, ако ти се борам со него, што да правиш? И после клипови, после гледаш клипови од што губел, што како победувал, што победувал, зашто победувал, за кого време победувал, дали е побрз, дали е поагресивен прва минута, втора, не, поспокоен, не чека. И тука креираш некоја тактика. А од тебе има видеа на интернет? Да. Он тебе ти има гледа? Да. Класика, ја пошем, левата рака ја гледа вака. Го гледам дека ми ја гледа пример, секојаш. И сака да сим на одма. Значи, сме имал спортисти на Куп Европски пред 4 години. Поведен прво коло, второ коло со италијан. Тренерот му беше селектор на Русија, италијан. Татко му негов. Беше селектор на Русија, значи татко му врв тренер. И влагаме да се бориме и тотално не мокен ми кажа, манбе. Значи го гледа и се движи контра, како што некам. Ја, кој да знае дека ја некам тако, не знае дека ја некам. Ја брка левата рака, кој ќе ме фатиш левата, ја со лева, сакам да идам длабоко, пример, у джудо. И друго е, и сега ти тука вадиш втор план, вадиш нешто од позадински. Значи тактиката е... Да бе, контра на контра. Иако ние у Македонија сме многу сиромашни тактика. Да видиш други како победуваат. Тоа ќе ти кажам сега. Мене тоа не е јасно како победуваат борби. Значи буквално како би станал богат у тактика. Епа ќе гледаш тејп, ќе гледаш. Ќе гледаш све. Ама ете да гледа прави шо. Ти треба и тренер исто со многу искуство, што ние ги немаме. Ти треба. Значи тренер што се борил со секако. Тренер што видел 3 милиони борби, да, а не да, ти 20 години што тој дела тешко. Тактиката е најтешка. Значи јас имам видено такви тактики да се чудиш. Имам видено тактики, прва минута, не работи техника и такви тактики имам видено. Покажи му сила, пример. Го стиска намерно без везе. Фак ја, заврат. Го притиска, не работи так, не работи техника. И те втора минута тебе автоматски го правиш, шо прави ово? Втора минута, по-агресивно. Трета минута, ако не си фрлил, ти е првите три влеза лево, врти се десно. Ме разбираш? И сега, ти, кога и да се бориш, си приметил и у бокси, и у кикбокс, и у сите спортови, кога ќе смени он стенс, веќе тебе ти е чудно бе? Шпанско село. Да, веќе. Како не. Вика, чекај се, ме разбира. Значи, ја имам, овој што го победив што е за норма, што фатим удавецу, тој беше тогаш актуелен светски првак до 20 година, кога се боревме на дебитирањето моја на европско сениорско. Го победив, од лево фатив десно, влезе и од десна страна го фрлив. Никад не ја фрлил така, го изненадив. Фатив десно, ми текна и најшо, кидам десно ќе патам. Така да. А јон гледа теп на тебе. Он гледа. Секој не фрла вака и ти... Треба да направиш стапица на стапицата на стапицата. Да. Сега пати втора на стапица. Треба да си каза на почеток, да. Пошо гле. Real life chess. Сите везмаме физички много. Значи, теговите се много битен дел кај нас. Значи сите се физички јаки. Ти да го фрлиш некој као дете не можеш. Колку и да е, не знам. И да не му е денот и да е свет лошо да му си има десно, не можеш да го фрлиш. Као што мислиш. Ај малце време на тоа, што точно од аспект на снага на тегови джудиста уствари тренира? Значи има пример мускули, имаме што повеќе ги форсираме. Дај бицепс ти е... Дај ми стварно... Не ми е бицепс. Воренјето е бицепс. Не, чудна работа. Бицепсот е повеќе кај воренјето. Дај ми еден онака... Бидејќи го фаќаш вака. И сега ти кога фрлаш, ротираш... И секоја креваш... Треба да исправиш. Исправуваш. Ти често исправуваш, почесто исправуваш. Овие уствари се влечат он на земја. Да влече, ти го фрлаш уствари. Да, он фаќа да те влече, ти преш така. И сега доја, ја преноравам. Пошто така, и тебе обратно уствари... Горе си ностоп. Трапезот, ностоп влечеш нагоре. И нормално грбот, за сте влечења. И нозете треба да ти се... Бетон Берович. И, ама праиш онакви класични треба, лифтови или сајли или чуде или јагли? Месаш, праиш класичен стренг тренинг праиш, исто така. Значи, дедлифтови, чучњеви. Праиш компаунд, неделно еднаш. Праиш циклич еднаш неделно. Праиш хај интензитет интервал еднаш неделно. Праиш плуски убацици, така кардио еднаш неделно. Тоа. Значи ти си дремеш утре тана? И базична сила, да. Значи ја имам знај утре тана. Ностоп програми и пишување, све.
Ти база да ти е джудото? Да. Чекай, без това све джабе. Два тренинга дневно да, си имаш. Да. Теретана мора да е 4-5 пъти ден. Имаш теретана и имаш джудо тренинг. Мора да е составен дел от двете. Колко сата иде вкупно? Па теретаната не е много дълга. Значи около сат време е. Така. Сат 10 минути. А джудото знае да е 2 сати. Уша 2, там 3 секој ден. Еден ден стриктен има одмор или? Не дала е секојаш одмор. Не дала е стриктно одмор. Не мрдам, нема шанси. Не дала. Али знам да мрдам некоја, ако ме фати ефтен нешто уште. Деве, зашо? Приг вечер да некоја енергија, пак като ти знам да отидам у теретана чисто. Ама така малце да се разлиш. Олабо, да. Некој без везе. Чисто да се спокам. Кейф, некој... малце бице. Да бе, гледаш као за некој джулерски тренинг. Вика мој програм. Джулерски. Шо ти фали? Брзо на мрзика. Дома да си одам. Да, да, да. Пумпата бе, пумпата. Да, да, да. Ајде ме на мрзинка, мат. И програма, и циклични. Али да, цикличните се хаос, пример, много се. А кај живееш? Ја живеам кај Гет Кафе во аеродром. От Теретан идам у парк. Кето аеродром? Да, бе, кај Ред Кафе. Теретан идам у парк. А, ваму! Да, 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 ваму. Значи идаш... Кај си позади от тоја тука? Уплавата баш на Гет сград. Ти е птен, да не откриеме се кај живее човек. Да бе, отприлика, ај. Не бе, девојчи јадане. Мислев настел ба само. Не, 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 отприлика. Па парк не ти е близко Теретана? Па можам там, да оддетам. Синерджи не ти е по-близко? Да, по-близко ме, не знам. Синерджи му е до гъс. Па да, тоа е. Парк не веке ми си има да падна, да и там усилам. Там е и колотина, ако не веке. Да, ако дома си тамо. Луѓето си ги знаеш. А само да ни у лептокарија. Джудото ми у лептокарија. И повреди, повреди. Повреди си имал проблем? Да, да, да. Рамо најчесто. Моментално, пример, кичмата. Да. Шијади кој се 3 години. И излезе на рамо. Леле, джудисти стварно. Да. Тоа е апла од борба? Да, да, да. 3 штрафа имам до рамото. Излезе на борба? Скинат, лабрум и ротатор, скрос скинат. Ама он нешто ти направи или ти се заеба? Кревам да го фрлам, го кревам скрос догоре. И горе во еден момент ми пуштаат мене рацете. Нешто може да додржам, пример. И кога што паѓам, ја паѓам на рамо, а он е врз мене у некоја позиција. Разбираш? И 87-87, 160 кила на рамо. И так надоле ми мрдна. И... Ти паѓа, он те смачкува. Се борев со тоа рамо цела сезона. Пичко, матери. Ова пред колко време? Ова 2018. Има онака те замара? Да, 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 носам замара. Звуци... чудни некој мислам болки онака да, има некој некомфорност во бенчу некој движења. Ама уште вежбите ми се ритуал за ротатори и стегнувања. Да, да. Тие да. Ми се дел од мене. Да, тие што се оние рехаб има точки кај што не можам да стигнам со рамото, пример. Да бе 10% тука од така ти мајка оска 360, тие 20 степена тука на крај горе не можам да ги додирам, тоа е составен дел. Ама тоа сите сте валјда. Сите джудисти, мислам рамо и басисни. Ја дикам сега што не е колено. Пошто тоа е, мислам, многу потешко. Па веќе не е толку. Мислам, самата повреда... Самата повреда, али шест... У задње време. Долго време е... Ја рамо... Долго време е... Колко е рамо? Рамо е многу заебано за опоравак човек. Многу е се, знато, пошто... Ни е најмобилниот дел на телото. Многу е. Не, не, најмобилниот дел, лактото еве го. Коленото е горе доле, ова е 360. Да, значи, да, да. Најзајбано е. Плюс кој ќе излезат тие и ќе се одваат, не се враќаат назад. Да. И више си со многу лабав. Нитни, со нитни се стегаат. Значи буквално со косо конци се тие и плюс на крај става нитна на врз конец, баш ја. Све тогаш проучува. И колку време поровак? Прво 5 недели си фиксен скрос, иначе е околу 4 месеци. Поравакот, каде се 4 месеца почнуваш да вежбаш полека, 6 месец можеш да се бориш. Ја се борев 6 месец на државно. Да. На државно ти од повреда, така? Да, да, така. Што државно ти е тренинг? А, ама државно може. 4 борби, така. Тренинг ти е или да не гри со десна рака? После од државно беше така, 15-20 секунди секоја борба, 4 борби. Предходно тоа, исто. Не ли те прави да не си го цениш толку, бе? Кога кажеш сега државен шампион, не ли ти е некако као... Од 15 години. Значи ти пробам на 15 години у джудо да сениорски првак, у другите земји го немато. Сениорски? Да. На 15 години бев сениорски првак. На 15 беше... Да. Имаше момент кога сум у 18 првак, у 20 на првак сениор? И сениорски првак. Три златни на државни. От што нема сениор или? Не, ја тогаш имаше. Тогаш имаше, али... И ја ти си бил валја... Јак тренажен, процес, но... Таман да, после Белгијец, тој доја ја ова 15 за 17. Како се осеќа сениорот што губи од 15 не годишњак? Не знам како се осеќа, не знам. Не знам како... Да не дознам како. Али имаше борби тоа, што не памте, кој е помлад, 15 години, со сениор. Јас секогаш бил максимално спремен, имало и борби на кондиција, некојаш. Гогли, јас веќе трета минута издишан и тогаш ќе стиснеш, ќе офрлиш, тоа е.
Е, да. Имаше такви како бари. Е со, со популација, со... Македонија? Да, популярност? Расте, намалува. Па ко да ми намалува? Број, број на да деца што тренираат. Како да ми намалува? Ко што гледам, да. Тоа е много лошо. Пред, пред да почнем да снимаме, спомна дека и со Гого сте близки. Да, сте... просто близки. Ја ми тренирам заедно со Дено и со Месец. Дај раскажи што знаеш нешто за него. За него? Све. Кога, кога се знаете све, како, значи, зашто? Ние... Како се... Не бе од Инстаграм, оно Америка ме се не бе кава да го дознаеш. Ни Инстаграм нешто се фолоунавме. И на фитнес саус, не знам, пред 4-5 години. Се сретнавме. А да правим утре тренинг. Не знам кој каже, ајде јак ти ќе правим утре тренинг. И колку се зачуди в сличността на тренингите што ги правеше он и ја, беше ненормално. Цикличниот беше 20% поразличен у минутите ради боксот. Он правеше 2-3 минути тогаш циклични, ја правев 5. Толку слични тренинзи, тогаш пример, секој ден бевме заедно са бајле. Тренинг, он ќе оди вечер на бокс, ја на джудо. Охо. И физичка да се развише доста слично, што се изненадив. Америчките тренинзи... А он важи за многу спрем. Да, америчките тренинзи со моите тренинзи, што викам, чекам малко да. Али сепак, спарингот е најбитен, би рекол. Значи вие си тистеравте како на тренинг кемп? Да, носно си тера. Баш тренинг кемп. Он се бореше тогаш освои титула, ти да освои таа на UBF титула. У бокс, така? Да, у бокс. Бокс, бокс, класичен. Да, от да, тога да. От тиде, памтам у сауна заедно. Се дремевме, да, да ги скине, ги скине и отиде. Да, али интересна работа. Он мене ми сборе се, баш, ке ме гледа вака, века, 20 години. Тогаш имав пример 20 години. Па ја, 20, кај, нигде, за кај. Пример, како се ти, гледам со знаење со вас. Викам, седи ме, одеме, не ми го прави меракот, буквално, знаеш, остај. Не, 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 вика, сварно, ти кај си, вика, на 20, и ја 20, не знам, кузне каде. Он 20, не беше у Америка, мислам, се уште. Колку поштен човек, бе, гледе, само да, да, да појача. Значи, тоа сме го имали 20. Јасна му е психата. Ја не го јачам, он мене ме јача. Ти го знае, пато дека ти е тежок. Да. Неговиот е ѓаволски тежок. Значи, сега, пример, оваа недела пред борбата, но сум ми се уваше. Е, стварно? Треба, да, да. Тук, било што. И ти значи, ти да, значеше да, тако, бе, не е. Нормално. Кој за еко ги виси дека ти звони на последната недела, знаеш дека му текнало се јако. Да, те прати. И ке те праша како ти е катот, како ти е ова, како ти е ова. Катот? Да. Уейт катот? А, катот се чен, да, да, да. Пример. Ја се направив деме кога да те разбирам што збориш цикличен тренинг, ама изгледат скрос не те сваќам. Станици 10 до 12, пример, станици. Као вежби. Полигон. Да. Ама ова е теретански тренинг, не е джудо тренинг. А, оке, оке. И пример 12 станици. Так, и ги вртиш у твој спорт кога е потребно да се бориш. 4 минути, а ги пример 5 минути ги вртиш. А, така се правите. Подмор, па 5 минути, подмор, па 5 минути. Си ги знаеш обично што са станиците или? Да, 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 сите ги знам. Значи има околу 16 станици, ти прави дента комбинација 10 од тие 16 ги земаш. Дај пример. Па пример. Пул. Не, пример, squat. Чеки. Прво правиш пример. Ги редам. Шут за нога, бенч, сквот. Кетлбел една. Нозе доминант. Предно рамо една. Аха. Бицепс една. Бицепс подинамичен, значи. Нормално. И си имаш зададено да, по толку толку репс. Репс или на време? Стомачни една на време. Али репсот ти се од 12 до 15. Не, не бе, тоа на репс паиш. На секоја станица репс. Мислам не правиш 20 секунди он 10 попа. Не, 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 15 репс, 15 репс, 15. Нема паузи измеѓу, освен дури. Нема, нема трчаш. Буквално трчаш до другата. Идеш интензивно да на да му направиш една симулација на на 20 минути. Скоро секој после иде кутеретана тоа, тоа си брал. Јас сам тоа интервали. Така знам да тренирам. Интервалниот тренинг исто пита, тоа е high intensity интервал, значи правиме вежби. Како колку за колку? Пример, ја правам 12 секунди со 8 пауза. Тоа е од џудо пресметано на дека почнува борбата, 12 секунди интензивно се фаќаме, првото фрлање и опќе паднеме доле додека станеме 8 секунди. Значи 12. А, ти заради тоа. 12. 8. Кул. Интересно. Начнавме малце планови и амбиции за наредниот период, ама ај малце по-детално, по-структурирано кажи, оке, сега заврши настапов, имаш некој даун период, валјда, оф, ово, оно, и како би одало во, еве, не идеално и перфектно, ама некоје по-веројатно сценарио, наредниот период, припреми, планови, надежи почнуваме за до наредна олимпијада. Почнуваме одмор, значи, сега не дладена, само ќе си давам одмор, мора. И мислам што не поишем. Ма не можам поишем. Не ни можам поишем. Се пошандрат само кај. Не можам. И да потидам негде. Ама ти... Ја посам да везвам. Ти да, треба цел... Откога заврши олимпијата, ја направим... Зензаш цело време. 6 дена, 10 тренинга ја направим. Вчера 2 тренинга ја направим. Ама што... Не можам, джаве. Што им... За што спремаш?
Имаме балканско за 3 недели отприлив. Е, окей, добро. Али ја и балканското уште не сум сигурен дали ќе одиме. Пошто тоа балканското веќе не си има смачено малку. Зашо? Пошто не се бодува у листи, ве, така да го правиме ние, пример ја го правам за Македонија да имаме медал сеа, пример го направам. Да си последното балканско мефе един смеш имаше медали од сите. Така да верам дека ако не одам ја тешко некој да земе медаља, така да го осеќам како некој да го обелиш образно. Обрска, каде? Да, да, да земам, мислам дека ќе биде во Босна. Мислам, не сум сигурен. Значи не дала на одмор после олимпијада, ти си фаќаш ритам и ајде сега како иде. Али лајт, лајт рес да не ми падне кондицијата. Значи бидејќи одма ќе почнеме. После тоа имам Гран При у Загреб. Mm-hmm. Биде на тренер. Гран При личи дека би. Да, биде на тренер. Так тука треба да победам три борби. Таму се бодува. Да, таму се бодува. Светското ни у април. Добро, значи ќе имаш зимска, април, зимската, значи јануар планирам пак во Австрија да одам косека година на припреми 2-3 недели. А кај одиш во Австрија, имаш некој? Не, има еден камп, што е џудо камп, таму одиме сите. Доста јак. Се соработува приватно како? Не, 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 не клубот. Не, не клубот. Федерација. Федерација, извини. Плаќа. Океј. Европска федерација го организира тој камп. Е. Традиционален е 30 години секој јануар. Узелам да, јас сум во Австрија. Е, зелам зе. Да. Ей, тоа на Зелам Зе 15 км горе. А, не, баш кај Зелам Зе, окей. 15 км е, не може баш таму да е. Едно село град. И се у идеално сценарио, пример, некој јапонец. Добре. Од сега до април, кога ќе има турнири, ти набраја три битни. Односно, Балканско Гран При... Сега, зависи, овие олимпици веќе имаат медали, знаат одморат повеќе да ги нема до јануар. Пример. 100%. Јапонецот што не отиде на олимпијада. После 23 минути. Тој што умира. Тие на тренинг име на тренер. Не, значи, он на тренинг се бори. Види, треба бодови да собере. Да, треба бодови да собере. Е, сега, он колку би одел успоредба со тебе? Од сега до април? Па, едно 50% повеќе сигурно. Значи ти набраја 3 од 6. Али крај на олимпијски циклус, они се пуштени на најако кошек. Значи секоја недела ги имаш некаде. На битни. Да, фората сега се приваш со јапонците, они има 20 добри, ова недела го пуште едниот, другиот, другиот, ова недели, другиот, другиот. Ма пак ја преку една недела оди. Па идат ности. Замисли ти преку... две недели да си негде. Да, преку 2-3 недели. Два пати месечно, еднаш месечно. Косово има, секој месец. Косово има 5 медали олимпијски у џудо. Значи светска сила се у џудо. Еден тренер, ја бев таму 6 месеци. Еден тренер. Што прават тука? Еден тренер, врвен, само еден човек, од едно мало, 5 олимпијски медали. Ама е кона Кабиб татко му? Кона, да, кона, не знам, војска. Па ти таму, значи, тоа ако свирне, у војна ги трена. Војска нема, нема свидено. Значи, војска, 3 тренинга на ден, тепање, секој ден. А немаат мажи добре? Имаат. Па, значи, имаат европски проект. Косово одовишна? Одев. Одев, таму. Бил 6 месец. Пак планирам да одам. Муднината, ама али... не, ама тоа викам али, Јапан, Франци, Манци, тоа се далеку. Да, далеку се, али овде е близко. Косово е 45 минути, човек. Да, близко е. Ще вика напред-назад можеш да идеш. Да, што сакав да кажам, са ни, што сакав да кажам, сакав да... Дека и машки и женски, бе? И машки и женски одат, али они, 15 дена месечно, не се тука сигурно, до 20. Во секој месец? Да, секој месец. Не се? Не се. Кај се? Приватни припреми. Сеа пример у Париз, у Токио ни одев, они отидоа две недели претходно у клубу Париз да се доспремат. Пример. И шо направија жени? Две медали. У Париз е? Да. На здраве. Две медали. Значи Грузија има две медали, три медали. Они има две. Грузија важи за сила? Грузија важи за сила. Веле сила. Да. Умно, ја мисля в Грузија у борење дека поиш. Чи секоја земја се добро борење. Добро, како одат после, планови, амбиции. Е, чекај, тоа ранкинг од бодувањето се ресетира секоја година? Кога земја олимпијадата, пример, 2024-та, од 2024 резултатите се на 100% поени, на 75, на 50 и на 25. Значи оваа година ќе биде малку по, би рекол, релаксирачка за најврвните спортисти. Сега тука ќе се појават помлади, некои што не се високо на ранг листа да собират поени, после да одржуваат. Така да оваа година е најдобра за резултати на андердог, би рекол. Аха, значи, така е систем. И ова светско следното, најлесно светско од овие 4 години, ама сепак. Ама за наредна олимпијада, тоа значи наредната година... Значи во 2028 ќе биде најтешка година за джудо, пример. Најтешка за фајни резултат. А ти уште од сега ќе можеш поени да почнеш да собираш. Од сега почнем. Пример, петиот носител у 25-та е прв носител, лупам. Да. Така му дај. Значи, зашо овие од олимпијада свежи? Не се ресетира. Не ода, не ода. Сега брач олимпијада оседен за Марис. Не ода. Значи, они дури интензитетот и у 2027 ќе биде однака. Значи, 2028 удира најмногу, пошто знаат дека ако земе злато, 100% му се вреднува златото. Да. Но за олимпијада.
Последните 12 месеца не се ресетира, да. Значи ранг листата. Не се ресетира. Ама има шанса па и ови. Да. Значи нас, да. Пример, Гренд Слем Македонија нема борба никога победена. Уште. Јас сум бил само на два, флак ново, она сум изгубил, пример. На Гренд Слем. На Гренд Слем. Кога има Гренд Слем от тука до април? Има, Зак, има, ке има че... около 6 сигурно, 5. Значи у февруар има 2, Гранд При? У март има 2, да. И Слем и При, тука се. Мислам, да, у тежина. 10 има Слемови, 8 Слемови, 6 Прија, така нешто. Значи Гранд При е малце по-престижно. Не, малце по... Малце по не, малко по-малко да, престижно. 20% е по, али пак е... Колко много надпреварува. Но Мастерс и Гранд Слем у тенис. Намерно се направени така, за да може никой да се темпира форма и нема, не ги фаќа сите, пример. Да, бе. Некој ќе фати февруари, да, април, појако после... Масивно и од перформанс аспект, да. Не е добро, ај са ти на сите 20 ама борби у годината. Ама не е тенис, човек, борилачки спорт е много. Тоа викаме, мисли. Ти само вагата да кинеш. 20 борби. Ти вагата ги да ги кинеш, доста се не здрави за телото, за поврезите. Ти да кинеш два пати месецов, килаза. Ајде, 5 кила не е страшно. Третиот си веќе, да, ама третиот месец си веќе... Тоа сакам да прашам, мора ли да кинеш? Зашто не си седиш природно на 81 и не кини? Тоа е правило, веќе. Би рекол како правило. Го значи, направи? Тој, да, не, како правило исто. Значи, не пишано. Не пишано правило. Ја, ако сега, да рецимо на 86 кила 7 сум бебе, и викам, чекај, знаеш, ако идам на 90, и ќе качам 88-9. Тој доаѓа од 96. И у голема предност. Така, така, така. Не можеш, значи, чим си го правиш и тој... Секад заборавам дека... Walk around weight има тој. Секад заборавам дека он се мери 81, ама на борба па е 85. Да, ама ти утре ден не тоа, не истил ден, ме разлиќа, не се да. Он е пола саат 81, одма се рехи. Ама ја, јас си мислам, они на 80, една минута сум 80 и одма после врањето ти си 83. Имај водата. Две литра ги си знам. Е, тоа се којаш го заборава. Зашто, например, они не губи со исхрана подобра водата. Ја ти и он да се борим и сите да сме до 80 кило. Ако вие 20 кинете од 86, јас сум 80, че? Максим, ќе се гледа разликата. Да бе, да бе, да. Тоа е, колку посто е тоа? Во бокс и ММА е многу по-евидентно, а ти кој што ми кажа 10 паунд 5 кила не е толку страшно. Ја има некои 10 кина. Кинат и 10, а? Кинат и 10. Ја имам пријатели, другари спортисти, кинат 8, 9, 10. Имате weight day, вие, day of the fight или пред? Пред. Значи петок, мерење сабота фајтот, например. А у борење, знаеш како е? Са бајле го направи. Пола саат пред овакво ти. Се мериш се, а? Терува они. Трви. Се тепат за пола, за не може тие со бора со ова за ебанци. Али имаме, сега ќе кажам интересен факт, че твоите спортисти ги бираат за контролна вага утре дента са бајле и дозволено ти е 5%. Значи 87, 85 и 400, така нешто. Значи ти до 85 и 400 можеш да си удре са бајле. Да, само че не да утнеш, да вратиш килажа. Да, врати. Значи, да. Да. Глеса, а, прима, да. Не може ти со 90 да си 81, не до 85 и 400. Јасно, јасно. Има спортисти са вали не доручкува. Значи он претерал и не доручкува са вали. Ја прекарадашил со... Чека да се вага и после јава. Со бајлето. Аби си јавале мајка да тоа... The game чисто, before the game. Чисто, да, before ама, the... Само, ама само са бајле се вага. Значи, 5% е четворица. Невероватно многу. No. Како не бе? Во индюранс на 2% ти си веќе заборај на перформанс. Така е. Ти дотрчаш... 2% повеќе килаж да имаш? Не, да изгубиш. Ако изгубиш, оти, збориме... Ти си 85 и ти сега треба да изгубиш 5% од тежината за да се измериш, тоа што успеваш да го вратиш за еден ден не, нема врска. Обратно малце, ако си на маратон или на велосипедска трка и трае сега таа 5 саата, 1% ако изгубиш од килажата, што за 70 кило е 700 грама. Да, вену да се. 2 кило и пол. Готово, ти си у делириум, ти си у делириум, джабе, заборе перформанс, какви, каков интензити, како све. Па како не бе. Кило и пол ако изгубам ја. Сата. Кило и пол ако изгубам ја на тренинг, готово. Има тренери, не практикуваат. Готово. Светски тренери не практикуваат до 3 кило вика. Ја на сам тренинг да изгубам ја кило и пол, пиши пропало. А ти вака тоа 5, 7, 8. Али добро, манипулација е на вода. Да. Манипулација на вода е. Многу ми е ризично некако. Експлозивен спорт не е толку трае. Друго е да. Ти си 5 сата. Али има грешка нека со сабајле ќе станеш уморен, треба да се бориш. И тоа. Како болен, а? Да. Тешки нозе викам, мале. Се правев за тенес тешки нозе ли дијам? Не, па да, па даде. Добро утро, кога си играте со 10% килажа. Вика чекаме све. Многу е Джо Роган on death's door.
Они умираат. Да, ти си умираш. Буквално умираш. Да, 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 да. Вадиш има... водата да. От телото. Да. За некоја бројка да, да постигнеш на таа вага. Страшно е. Често има некој спортисти со 10 кила што... Со колабирање, со ново е страшно. Има и да умра така да... Мислам дека си има 10 на него. Па. Си има сигурно. Али тоа е веќе преку 10. Не може да се нема. Човечкото тело, пример, моето може да изгуби околу 12-13 кила максимум. Од прилика. Ама ти си чист, мускулест... Може 12 литра вода да изгуби. Примаш тоа... вода, а мускулите имаш, значи. Тоа е, дури може да биде фатално, пример. Може, може. 5-6-7... Не, 5-6. Преку 6 веќе е многу е. Да, значи сакам да ти кажам, 5-6-7 окей. Почне се 30. Али преку 8-9 вода веќе тоа е многу. Тоа ти се брат, не, на 20 паунд многу е за еден ден и да ги ой, да ги вратиш. Крвта. Има некој вежбаец од 10 кила повеќе. Паста ти немаш не, крв у вени. Тоа не крвариш ти. Паста ти тече тоа, нема. Има некојаш, има некој 10 кила овер, пример, така вежба. Али ќе почне месец дена предходно. Ќе си имаме малку на маски, така, ќе си малку калории ослабе. Месец дена и последниот 3 дена уште колку му останале уште 4 вода. Али не иде на последната недела 10. Правилен weight cut. Тој нормално си ослабе. Кошто треба. Он се утренажи од процес, се регенерира, нели, јаде повеќе и гледа дека претрава малку, али окей. Со он со таа килажа ја користи за тренинг. Повеќе дига, повеќе поиздржлив е, да. И после тоа полека ги симнува 50% од килажите, после другите 50% агресивно со. Значи ММА не те влече, а? Не, да, ја сум го обожавам кој спорт, све. Али, сепак би рекол, олимпискиот спорт е друго. Лос Анджелес е наредна? Да. Ептен е глупо, само што си дојде од Париз. Ептен е далеку, али сепак. Да те прашувам за наредна. Али таму ја од после борбата, втората милиот ми беше памет, Лос Анджелес. Сега таму ќе одам кога фаворит или не одам крај. Не одам. Вау. И 27-ма така и треба да е, да знаеш. Ја компири ќе берам крај, не ме интересира ни џудо ни ништо. Ако не сум фаворит у Лос Анджелес, не одам. Браво. Нема шанси. Не тоа колку да идам на олимпијада, да се појавам, да ме измочам таму. Да, сите коментари беа браво, каква борба, не знам што. Пошто ги читав ја таков сум, не ми смета. Имаше негативни нормално, али си ги читав сите коментари. Тие негативните нека дојдава лажна среќа. Знаеш, викаш, еј чекај, да. Горе сум што сигнав до тука, беше вредно да се бориме, беше вредно да и држам до сега, нели сум. Ама и мушка борба, да, не. Сам да си на тренинг све тоа, најшо денес осеќам дека ми се сплати, сум бил на олимпијада, најголемиот евент во историјата на сите евенти, не само спортисти. Да. И не те прегазиле. Нормално. Борба покажана значи друг дел од надвор, ке рече покажуваме заби со шести на свет. И овој го фати и го победи. Да. На техничка некоја работа, не беше нешто да... А тие со негативни документари, ако сагаат ферка? Тие со негативни, тебе комедија. Не, ми се свига. Ми се свига многу мајнцетот, дури не кеш ни многу позитивни да слушаш, да не биде... Па добро, бе, задоволен сум, шо, не ми фали ништо. Лепна олимпијада, го видов Париз, го видов, ги видов сте спортисти, не. Значи, од деда сум бил тој што сум сакам Богу. И плюс, уште си кај, не, или идам како фаворит таму. Браво. Браво. Ме радуваш од македонски спортисти, имаме така и Дарио исто збореше. Таков мајндсет. Да. Ко Србите? Е, па тоа е мајндсетот. Почна да не се шифта малце, а? Тоа е мајндсетот. Оди, ама ја ќе речам, значи колку што може да повлече еден индивидуалец, не може да повлече никој. Значи пример многу земји, бе успех. Само еден да, човек, така успешен, повлекол 10.000 деца. Како така не, искра е тоа, значи, нема сума на пари која ќе ја донесе да повлече деца. Од федерација пример, да, нека пораснат буџетите 300%. Пак нема да има резултати. Сакам да кажам на да, децата го не се мотивирани да го прават спорт. Да. Значи мора да се криле и до еден така секој е. Спорт да имаме барем, не мора секој спорт, у секој пет спорта да има еден некој што има победнички менталитет, што стигнал некаде, што децата ќе ретат чекаме малку, види го. Знаеш, имаме примери секаде у Балканот. Така е. Гледа некој херој во некој спортист, вика еве го идолот мој. На некој начин. Ја... Србија кој играше тенис пред Джокович? Никој. После него, три топ номер тена има. Троицки, они и Тепсаревич. Така мора е, некој да повлече. Така. И браво, и многу ме радува што ти си таков, го имаш тој мајндсет. И во екипните, се повеќе запознаваме ние. Со Жаре, Дарио е млад, истиот мајндсет. Колку и да ете има што зборат свашта и не се упатени и појма немаат и не знам што, сепак... Та некоја 20 до 25, 6, 7 години генерација има искрена светлина. Ти, Гого, Дарио, Стефи, Ивица Стронгес, Вади, Даниела, имаш борци, имаме борци, имаме тркачи, имаме, значи, има искрички.
што го имаат овој мајндсет, не ти влијае кој што сака збори. Сите некоја вау подршка. Никоја бе каква, по минус бе. Спортисти со поголеми подршки, јас сам ја видено. И со спонзори, и со све. Али... Абе не од нула бе, од минус. Да, од минус е. Затоа и се таму. Ама ми делуваш и ти, исто како и Дарио, исто како и други што ги набрав, не ти влијае некако негативното. Како да си кал таго си влегал шо. Како и, то, и така треба и се надевам да како задржиш што и, и, и некако ми, мене е... Удри форца, ајде се, ајде, надеваме се. На постари луѓе им даваш некоја надеж и стварно, ја, ја долги години од животот си го сонував тоа на Олимпијада. И вака преку вас некако помалце си ја проживувам јас. Едва го чекам и Дарио и сите што сте таму, значи Алао Вивера, дечки, браво, фала браво. Ви, фала ви за добрите зборови. Фала ви на вас исто така што сте се посебно занимавате со Еве ние ви стоиме на располагање, за платформа имате. Што ти знаеш, треба платформа? Знаеш дека пред некој ден ги гледам бројките што ги имате, викам чекај малку. Што виделе овие двајца да почнат? Сам Жими се дека што виделе кај нас да почнат, да едитира, да снима, да праа, да снима со секакви луѓе за спорт. Зашто се интересираме? Ај за естрада овие полесно име малку. Не бе досадно не остава. Али за спорт да снимаш во Македонија. Да почне све, викам, чекај малку, кај виделе, што виделе, кај стигне, викам, ова не е реално. Буквално ова завчера. Ова завчера го замислив сам кога ги гледав, пошто сакав да видам неколку подкасти, да видам отприлика. Ја ги имам гледано само риловите. Да, бе, да, и го гледав цел, и уште некој не знам памтам гледав цел што ме интересирало, али риловите така, е нормално. И сега чекај реков да влезам да ги видам муабетите под лавоко, да знам зашто ќе зборуваме отприлика. Како карактер на зборење, колку озбилно, тоа сакам да видам отприлика. Има ли знаеме, да. Знаеш, тој дел да го гледам. И викам, чекај, овие се замараат да влезат в лабочината на овие наши спортисти од нула. Ама зашо ги има? Еве, да. Ги има. А лалде им ја, викам, тоа. Лалде им ја шо гледаат, пробуваат да извадат на виделина денес, некој да дознае нешто за джудо, вчера да дознал за гого, завчера да дознал некој за маратоните. Така е. Да види дека... Ке дојде пливачот, ке дојде до вакво друго. Фала, фала ти многу, платформава ти е отворена која сакаш, сега се знаеме, контактот е остварен. Настапи, ние пробуваме да следиме колку што може поише. И така е, се најдобро човек, се најдобро. Исто добро човек. Вози до 28. Па после да. на 30, така. За 30, ова втора ќе видиме. Кима мислим. Има рад, да. Има време. Джудо клуб не ти бега у секој случај. Да, така, тоа джудо клуб. Се знае, да, после кариера. Мислам дека искусството што го имам ја, многу ќе влијае на најдисто тиши. Нашите тренери немале резултати што сум имал ја. Немале можности можда, не друго било тогаш. Па тоа си имаш, удри форца до Лос Анджелес. Па тоа сам ќе го направиме малку, малку ќе ме пат, малку ќе го направиме сами, па тоа ќе ископаме. Така, така да, тоа е. Ќе пробиеме кај што треба. Фала многу. Фала ти. Поздрав, чао. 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 Стварно удри форца, не се забавам. Обавезно. Ова на крај моабетов ме најде.